батальон. Емисија за вашата истина. Добар ден, добро дојдовте. Многу нешта околу вистината се испреплетија оваа недела и тука сме заедно да ги отплеткаме. Ви посакуваме добро дојде во новото издание на Стадион. За оваа сабота 15 јули од Штипското студио Весна Коловска, Зоран Ристовски и Кирил Андонов. Кир Андонов, во кој што ќе зборуваме за на една тема во која центарот ќе биде граѓанинот, но и владата. Ќе се уфајди ли граѓанинот од оваа влада, така насловивме. На половина од владините 100 дена мир. Транзицијата на власт оди бавно, но и реализацијата на најавените промени. Редката законска промена, укинувањето на екстерното тестирање до сега, меѓутоа останува уште работа за останатите ветувања за брзи промени како ефтината струја, укинување на радиодифузната такса с големената минимална плата. Во меѓувреме, вчера УИП предупреди дека доколку немате платена радиодифузна такса, ќе следи се тоа што според закон следи. Ако не платите, блокада на сметка, потоа извршители и така натаму, значи во обичаените нешта. Министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски вчера на еден собир јавно кажа дека радиодифузната такса тешко дека би можела да се укине до октомври. Најрано би било октомври, меѓутоа до крајот на оваа година, што значи дека обврската останува и дека мора да се плаки. Интересно околу таа радиодифузна такса, тој изнесе податок дека само 25% од сите приходи што се собираат од радиодифузната такса учествуваат во приходите кои што се необходни за функционирање на македонската радиотелевизија, дека наплатата е само 35% и дека всушност тоа не се пари кои што доволно стигнуваат, а сепак се оптоварување на граѓанинот. Поради тоа, владата на Заев се решила токму на оваа мерка укинување на радиодифузната такса. Меѓутоа, некои велат тоа е една од популистичките мерки. Втората работа која што оваа недела ја слушнавме, дека за она што беше уште едно ветување, за ефтината струја, исто така ќе мораме да почекаме. И покрај тоа што на средбата што имале во Трст, било кажано дека на енергетската европска заедница дека оваа мерка ќе се спроведе без оглед на препораките ефтината струја да ја има само за социјално загрозените категории. Министерот, односно вице-премиерот за економски прашања Ангјушев најави дека всушност ќе се оди за сите граѓани и конечно ќе имаме таа ефтина струја во двата часа во текот на денот и во сабота, значи вклучувајќи и сабота и вообичаено во недела. Меѓутоа, кога ќе биде тоа, нема конкретен одговор, бидејќи како што рече, се прават целосни пресметки околу чинењето и сите останати работи и ефектите. Според тоа што владините представници го кажуваат, за се треба време да се направат тие фамозни пресметки, па се прават комисии и така натаму и така натаму. Да не должам многу да го слушнеме Ангјушев што вели за укинувањето на ефтината струја без да прецизира кога би можело да биде тоа. Стадион. Значи тоа ќе се реализира како мерка, веднаш сега, значи како една од првите мерки кои што ќе биде реализирана во текот на летото. Морам да кажам, значи, дека единствена пречка за тоа да биде баш преку ноќ реализирано е што мора бројилата на сите потрошувачи да бидат прештелувани за дневна тарифа, онаква каква што ќе биде донесена, и затоа, практично, бидејќи има над 500.000 бројила во државата, тоа ќе бара одредено време технички да се направи и мислам дека еден период од 3 месеца ќе биде доволен тоа да се направи и некаде од октомври, кога практично и најмногу им е потребно на граѓаните, кога веќе почнува нели грејната сезона и потрошувачката на електрична енергија, дека до тој период ќе успееме таа мерка да ја имплементираме. Секако, таа сега ја разгледуваме, одмислуваме, таа е веќе одмислена, меѓутоа со конкретни пресметки кои што се варијабилни во зависност цените кои што ги даваат енергетските компании до регулаторната комисија. Значи, гледаме како тоа да биде изведено. Стадион. Тоа околу ефтината струја. Оваа недела пак владата на седницата донесе одлука сите репрезентативни трошоци за именуваните лица да се ограничат на 30.000 денари за сите угостителски објекти кои се во надлежност на службата за општи и заеднички работи и 500 евра месечно за угостителските објекти за службени патувања. Имено членовите на владата, тука се вклучени председателот на владата, шефот на канцеларијата на премиерот, заменик председателот на владата задолжен за економски прашања, министрите без ресор во владата,
генералниот секретар, заменикот генерален секретар и сите именувани лица имаат право на надомест во висина од 30.000 денари месечно за угостителски објекти во надлежност на службата за општи и заеднички работи. Меѓутоа, интересно е дека сето ова следеше откако беше објавено колку тоа се трошело, например, во Министерството за одбрана и во Министерството за внатрешни работи. Послушнавме неделава дека се јадело и се пиело во текот на периодот од 2008 до 2016 само од 5 луѓе што биле подпишувани сметките, вклучувајќи е тука и поранешната министерка за внатрешни работи Гордана Николовска и шефот на УБК Сашо Мијалков, биле потрошени за репрезентација над 1.400.000 евра. Значи, зборувам за периодот од тие таму 6 години. Инаку, пресметале дека во просек на ручек се трошело по 500 евра, па ако се сеќавате неделава главна тема, ми се чини некои 2-3 дена на социјалните мрежи, беше токму тоа што се јадело, како месо од бизон, месо од конј, па некои рекоа дека прв пат чуле дека и месо од конј се јаде, и така натаму, срнечко, еленско и што се веќе не немало во тие сметки, беа презентирани и фискалните сметки, некој тоа го оценија како типичен популизам на оваа влада, меѓутоа некој останаа шокирани од тоа што се и како се трошело и како се јадело. Значи, доколку би била реализирана оваа најава, што, односно одлуката која што е дадена, практично ограничувањето ќе важи сега за сите министри. Тоа е уште една мерка која што беше донесена. И уште нешто, уште едно ќе завршам со она што се случуваше оваа недела. Имено, беше најавено дека ќе се утврди и формира регистр за ризични професии. Ревизија на досега утврдените работни места, кои влегувале во категоријата на бенефициран работен стаж и утврдување критериуми за заштитни мерки и воведување концепт на предвремено пензионирање за овие професии. Значи, точно ќе се знае кој кога треба да оди во пензија, дали ќе биде тоа само оние категории на луѓе, работници кои што се определени со досегашниот закон, или пак некоја нова ревизија кој што ќе биде направена ќе додаде уште некои професии. Меѓутоа, оно што беше кажано дека според министерката за труд и социјална политика, таа вели дека бенефициран стаж добиваат лица кога работодавачот ги презел сите мерки за заштита, но и покри тоа работата предизвикува опасност по нивното здравје, и како пример на недостатоци го посочи пензионирањето на рударите по законска измена во 2007 година. Се одзело правото на одење на пензија со стаж 40 години за мажи, 35 за жени, пошто сега на рударите им се дава можност да одат во пензија со 54 години, но како што рече, само доколку 30 години остваруваат стаж на истото работно место со ист бенефициран стаж. Според Царовска, тоа што од 2012-та не било формирана комисија која што ќе ги разгледува токму овие барања за заминување во пензија со бенефициран стаж, говори за волјата да се работи на остварување на правата на работниците. Апсолутно абсурдно е да не може да се формира комисија која ќе одлучува кога еден рудар, на пример, со куп повреди и куп инциденти што ги имал во рударското окно, да не може да му се дозволи да оди во пензија, но затоа пак, на пример, и полицајците може би сега ќе се замерат со мене, меѓутоа многу нормално е да се оди во пензија, не знам, на некое работно место кое што и воопшто не било ризично. Во секој случај, убава најава е ова, би рекла, доколку се реализира, чисто моје мислење, не мора да значи, вашите мислења ќе ги очекуваме во овие моменти. И уште нешто што сакам да потенцирам од она што се случуваше неделава, разбравме дека тешко оди промената на директорските места и затоа ќе зборуваме малку подоцна. Интересна бројка е тоа. 500 директори треба да бидат променети. 2200 членови на управни и надзорни одбори, со една одлука практично сите ги загубија тие места, меѓу кои имало и владини представници кои што имале по 6 до 8 места во управни и надзорни одбори. 1200 директори на државни канцеларии на локално ниво. До сега, според бројката, се сменети само 20-тина од целиот овој состав овде на директори. Значи, зборувам за директори, не за управниот одбор. Значи, тоа е тоа што се случува. Некој подсетува Зоран Божиновски на Слобода, требаше да го поканите во емисија. Да, Зоран Божиновски, се надавам, сега ми пишува на Facebook. Ке го побараме, дефинитивно. Само да го замолам да ми пише телефон, каде што ке можеме да го побараме. Договорено е тоа. Благодарение на неговата сестра Билјана, со која сме во контакт. Ке го имаме, се надевам, но зависи од неговата волја, колку е расположен по поминатите повеќе од година во притвор. Ајде да одиме со првиот слушател денеска. Добар ден. Дали можеме да го чуеме слушателот? Ова е емисијата Стадион. Да,
Да, да, можете. Повелете? Вака, јас, значи, треба се тера по една линија, линијата на правдата, што ќе на Божията правда. Значи, несразмерно е, да речеме, полицајците да толку рано во пензија, тоа стара на 50 години, на 48 дори имаше, на 47 некоја ти доа. А рударите што викаш, па требало вам, требало таму, а живото исто, с текој момент ми е загрозен. Од друга страна, оние кои што не се женети имаат 40, 50, 60, ајде речем и 100 години не женет, и што користи од него ќе има да ви кажам, и деца нема, зашто он да не плаќа данок и од пензијата, и од платата, тоа е и во Германија, и во Грција, и во исток и на запад, секаде. Убаво подсетивте, да, има и сега најава дека ќе има различни вредности за данокот кој што ги го плаќаат нашите граѓани. Оние со плата над 40 и 60 илјади приходи ќе имаат 18% данок. Не, а друго исто. Овие што се со средна школа во приоритетни, да речеме, институции, што се со средна школа, кажи има под 5000, под 10000 пријави за вработување. Сите се запослени со привилегии. Дали од СДС, дали од ВМРО, знаеме таму, не може, мора да биде факултет. И тоа не од овие само прајските факултети, него факултет Асорен, што се вика. Да се не. Пак ја речам, оние кои не се женети, бе врате, тој ки си плаќа данок, како што плаќаат во сите западни, источни, северни, јужни држави, да си плаќа. Не може тоа да се, како викате ми, популизам, тоа. Ајде, ова, ајде, она. За струјата, па не ми јасно дали сите плаќаат или не плаќаат, некои региони нати плаќаат, не плаќаат, тоа е дискриминација. И уште нешто да ви кажам, сега веќе се води дискриминација. Нели сите сме исти пред законот? Значи, ако фирмата што дистрибуира струја вас ве тужи, мене ме тужи, меѓутоа не тужи некој од друго место, сега тоа е веќе однос на фирмата кон корисниците. Да, значи, има наеднаков однос према нас. Да, ова, сега да кажам, уште 2-3 минути ќе оставите, може уште 5 минути да кажам. Ова, сега, например, нема се штеди на ручици лево-десно, и со тие пари ќе се запослувале, ќе се ова, ќе се оно. Ова што е запослување на тварен фабрики, не треба се да се преки никако тоа, мислам, дури треба се повеќе, па дали натрешни, надвореши, не е грешка и надвореши овој фирми да се фаворизираат. Ако тој носи капитал огромен, ние, добро и нашите, нема логика. И ова, и да се престане, ова ме нервира. Мали и средни, бе, кога, до кога ќе видиме ние? Цел живот ќе бидеме мали и средни. Па нека биде гиганти, бе, нека биде Кока-Кола, нека биде... Дај Боже, што повеќе такви фирми да имаме, меѓутоа, за жал, македонското стопанство... Мали, средни, него големи и најголеми гиганти треба да се зборува, значи, за да нема невработени. И уште нешто да ти кажам, дали може да една емисија сега малце по-сублиматно, ое по... ќе почнам. Совие се спроведува, па јас ја речам, не е тоа заговор, како заговор, тоа е стратегија и тоа е и дело, фактички, пракса. Ти на секој чекор да одат од човек на човек да зборат лошо, да стварат паника, како да ти кажам, омраза на праведен човек што нема врска, а тоа во инквизицијата за време на старото, како да ти кажам, кога се спалувале и правеле вештерки ваму, таму, тези се места и уништувале, тоа исто се прави, само се злопотребува, да речеме мобилниот, се влегува внатре. Точно знаат кај сум бил, што сум бил, со кого разговарам. А зошто е тоа така? Значи некој ве следи што со закон е забрането, освен ако нема судски налог по вас? Па да, ама пошто нема судски налог, како судски налог? А само тие се многу моќни, имаат многу пари, тие се, како да ти кажам, и подмитуваат ти во институциите, во државите, подмитуваат луѓе. На секој чекор, абе, секој да ти доваѓаат исто луѓе после 5 минути, дали продавница, дали кафана, дали дома, дали ги тераат да не разговараат со ушите. Тоа нешто неверватно да ти кажам. Таква сатанизација, да не двајца глупаци неписмени, отишле кажале, ово е вако, ово е тако, и не може добро, и тие имаат пари, а невладината организација, што ја викам, не е невладина ствари, тоа се терористички организации, не сите, пази, молим те. И ако, тие спроведе од Грци, снимим цета, што помалку да има христијани, а сега се нарети муслиманите. Добро, благодарам за јавувањето, мислам дека беше доволно. Во меѓувреме да го побараме Зоран Божиновски, го имаме на линија?
Во ред го имаме слушателот на линија, го бараме Зоран Божиновски да го чуеме после толку време поминат во притвор. Добар ден. Повелете? Да, јас сум. Слушателот, другиот слушател на линија да го чуеме. Добар ден. Ајде во меѓувреме само да прочитам уште нешто што не делава. Исто така, односно исто така беше најавено и се однесува токму на бенефицираниот стаж кој што ни беше најавен, дека ќе се направи регистар на ризични професии со различна оптовареност и во него треба да се стават професиите што треба да одат предвремено во пензија и за кои професии се утврдуваат посебни мерки на заштита. Тоа беше најавено, инаку интересно е, меѓу другото, интересно е дека токму на оваа тема околу бенефицираниот стаж веќе на чет има еден куп реакции во смисла на тоа. Еве, подсетуваат дека во РЕК Битола, вели, ни го крадат бенефицираниот стаж, а и Царевска и ја прекрдашува, бара нешто со цел да се сведе се на минимум под 1%. Не знам, можете да објасните точно за што се работи, во секој случај, за да чуеме. Дали можеме сега да го слушнеме слушателот на линија? Ајде, ова емисијата Стадион, добар ден. Повелете? Ова. Повелете, во програма сте? Прво ќе спомнам, ја за парите ќе се фатам за ребалансот за буџетот. Прва работа што ми падна во око беше кратувањето кај образовните институции, односно кај скоро сите, вклучително и капиталните инвестиции, но освен исклучок е Тетовскиот универзитет. Е, сега, каков сигнал испраќа новата влада со тоа, видиме. Да, го прочитав работа... и постот, односно твитот на Антонио Милошевски, кој што вели дека само 35%, мислам дека беше, е зголемен буџетот за Титовскиот. Сите се намалени. Најмногу на финки. Втора работа, што ми смета, е барањето за затворена седница по повод расправата за договорот со Бугарија. Нели пред изборите лидерот Заев беше за вистина за Македонија, за транспарентност, за јавност, за компаса и работи. Сега пак ништо обратно се случува. Што беше објаснувањето? Да ви кажем искрено, не ме интересира објаснувањето. Јас сакам работата на собранието да биде јавна. Освен ако се националните интереси загрозени во смисла на воено-безбедностни аспекти. Е, сега по повод сметките, сакам да прозборам, ја гледав таа сметката на интернет, каде беше наведено месо од дивеч, и тоа сметката беше од 2004. Мислам дека малце закасната реакцијата и дека некоја друга власт тогаш беше. Не знам, тие изборува за документи од 2008 до 2016. Добро, еве да речиме, јас на интернет сега моментално гледам, етка од 22 јули 2015 година, Општина Центар ја направила во 3 АСА 2014 за некако си за некакви си угостителски услуги, вкупно 23 736 денари. Значи, можеме да надолго и на широко за сметките, меѓутоа ключното прашање сепак мене што ме интересира е каде се 5 милиарди што наводно ги украл Грујо. Ене, тоа ми е централно прашање. Не дека не се интересирам за аздисаноста на функционерите. Да, но како реагиравте, например, некои од фискалните кои што беа објавени не се токму во тој период за кој зборуваме, како вие, како граѓани не реагирате на тие сметки во ситуација кога седнуваат 5-6 луѓе и одеднаш трошат 30.000 денари, што вие може би ги немате месечен, како месечен приход, да не зборуваме за повеќе. Јас го поддржувам собранието ако донеси некој закон со кој ќе се ограничат патните или другите
таковни трошоци на функционери. Да, па ако зборувате за ребалансот, има скратување на патните трошоци на пратениците сега, меѓу другото. Не како исключок, не како закон, не, некоја законска рамка. Па се, да, да се ограничи што последно... функционерот може, не со правилници, туку може би со закон. Ебе. Добра идеја што може би да им ја понудиме на сегашните владетели. Нека размислат за тоа. И последно да искоментирам за патувањето на Трст на премиерот, во Трст. Се пофали дека додел 70 милиони евра европски пари за коридорот 8. Меѓутоа, ако ја гледаме целата средба за европските лидери со балканските, видиме дека Србија доби 2 милиарди евра за инфраструктурни цели. И да му посакаме среќа сега овој пат на СДС во изградбата на пругата со Бугарија, пошто Белки ги се догради. Меѓутоа морам да ве надополнам, бидејќи стигна демант синоќа доцна вечерта од владината служба дека всушност се работи за најавени 1 милиарда пари од Европска унија за целиот Западен Балкан и дека Македонија всушност добила 70 милиони. Тоа беше објаснувањето. И дека не биле точни тие наводи вие сега што ги кажувате, а ги пренесоа некои медиуми. Да расчистиме, мислам да бидеме објективни до крај. Турција, например, има ветено од Европската Унија 3 милиарди евра за сирийските бегалци, меѓутоа, ќе видите на терен дека само добија некој кебенце, некој шаторче и плюс некоја храна. Добро, да бидеме живи и здрави, како велат. Тие најавија, па сега што тоа ќе се реализира? Имаме и многу позитивни примери овде во регионот како се изградија земјите, само вашиот сосед долу Грција поминете па видите што се Европска унија направи. Може би, ајде да бидеме, пред нас е времето. Живи здрави, како што ви благодарам за вниманието. Исто. И поздрав. Благодарам и до вас. Ајде конечно да го вклучиме Зоран Божиновски, кој што во моментов ме се чини треба да биде во Куманово. Зоран, се слушаме? Се слушаме одлично. Добар ден, добре дојде меѓу нас во Задрешитки би рекла. Добро ве најдов. Како си сега после тие месеци поминати во притвор, сега може би е излишно да го прашам ова, но морам, со оглед на тоа што се случуваше во текот на изминатиот период. Одлично сум, ја бев одлично и во притвор, и си сега сум одлично. Промената е само што сум слободен. И што си и дома, меѓутоа мораш да се јавуваш, така? Па не морам ни да се јавувам, ама ќе им се јавувам. Голема гужва е во судот во Скопје за јавување, па ме префрлија на јавување во Куманово. Не знам, може би ќе добиеш колеги од Скопје да ти доаѓат во Куманово да се јавуваат поради гужвата. Се шегувам малку, меѓутоа... Тешко. А што се случи и како падна оваа одлука? Слушнав дека веќе немале начин како да те задржат во притвор. Одлуката не падна, него плафонот, значи 18 јули, беше последниот момент до полноќ спрема 19-ти колку што можеа да ме држат, затоа што по закон за кривичните дела за кои ме сомничат и товарат во обвинението, најмногу една година притвор по подигање на обвинителен акт. Мене актот злонамерно ми го подигна на последниот ден од истрагата минатата година. Значи, 89 дена водеа истрага без истрага, истрага без ниту едно истражно дејство и подигнаа акт на 18.7. Плафонот до кога можеа да ме држат во притвор 18.7. оваа година, значи за 4 дена. Бидејќи следното судско рочиште во септември, малициозно ќе беше од 14 јули да пишуваат решение само за 4 дена, бидејќи не во служба на постапката, ме разбирате. Така. Затоа ме пуштија вчера, бидејќи вчера истекуваше последното 30-дневно решение донесено минатиот месец, последното продолжување. И ќе беше многу малициозно и глупаво да ме држат уште 4 дена, а постапката, судската постапка продолжува во септември. Така. Наводно бе во притвор за да се води непречена судска постапка. И им требаше колку? Самите ја спрече. Колку 14-15 месеци за да водат една судска постапка? Колку значи, вака, многу различни информации. Едни викаат вака, едни викаат онака. Значи, сега ќе ви кажам точно. 770 дена бев вкупно во притвор, значи зборувам за новосрпскиот, екстрадиционен и македонскиот.
320 дена во Нови Сад, 450 дена рамно во Скопје во притвор. Така. Тоа се притворски денови. По пуштањето од притвор во Нови Сад, 575 дена или 19 месеци бев на мерки за предпазливост, значи одземен пасош, ограничено движење и јавување на 15 дена во полиција, до денот на испорачувањето. Инаку сум во постапка против мене од 17.9. до сега 1400 денови, значи од првата истрага, три месечна подигната, кога се случи она подигање на против сите осомничени во случај Шпион, значи до денеска се поминати 1400 денови. До септември, кога продолжува 16-тото рочиште против мене, ќе бидат точно 4 години како е почната постапка против мене, а уште немам првостепена пресуда. Значи тоа мислам дека доволно сликовито говори на што личи процесот против мене. Тоа и минатата сабота го зборувавме, Валентин Зафиров ни беше во програма и рече апсолутно е да се воопшто да се дебатира на таа тема околу закони. Така. Е сега, бидејќи овде на слушателите следат максимално на чет, така. Има неколку поздрави до тебе и има благодарен. Прашања. Вели, едното прашање е дали беше малтретиран во затвор и дали ќе профункционира буревестник. Не сум гребнат, не сум лошо погледнат. Значи, една работа мора да ја расчистиме и да знае цела Македонија, ексклузивно. Мене Србија не ме испорача. Јас сум купен преку Интерпол. Интерпол е джубокс, приватна фирма. Интерпол Скопје ме бараше преку Интерпол Београд, се согласила централата, каде што платил Благој Механџиски Зегин да бидам испорачен. Има ли врска тоа што се зборуваше со дека Вучич наводно престанал да те заштитува? Не, значи, уште еднаш повторам. Српската власт нема ништо со моето испорачување. Немав никаков контакт и не сакам да имам ни со Вучич, ни со Дачич, кој ми беше одличен пријател до 2000 година, па од тогаш престанавме комуникација, бидејќи не се сложувал со политиката на Слободан Милошевич, на која, нели, он е нивно чедо. Така да, јас во Србија отидов затоа што не гледав веќе перспектива за моите деца и за мене во Македонија. Заминав во јули 2009, децата и бившата сопруга се преселија 2008 година, во август. Значи, немав причина ниту да барам заштита од Србија, затоа што имав одлични адвокати таму, кои тераа постапка, која не можеа да ја голтнат овие што ме откупија и што ме испорача, а испорачан сум за да Зегин наштити на Мијалков и на Груевски заради нивни недоразбирања во бизнес на повисоко ниво, тоа ќе пишувам наредните денови. Значи, испорачан сум да им наштити, да ме испорача како проблем во изборна година во Република Македонија. Така. И бидејќи сето тоа одеше преку Интерпол Србија, мене воопшто не ми беше врачено екстрадиционно решение. Воопшто не ми дадоа право на телефонски повик кон адвокат. Зборувам кога практично ме киднапира утрото. Не ме малтретира. Да, тоа се типични прекрашувања на човекови права. Не ми дадоа налог. Дури во Нова Српска полиција, кога ме одведува во 8.5 саат, таму не смеја да ме заведат у книга дека сум донесен, дури не ме сместија ни во полициски притвор, него сета во соба на дежурен, на дежурниот центар таму 7 часа и чекавме што ќе биде. Дури негде околу 15 часот дојдоа испаничени тројца инспектори кои требаше да ме возат до Македонија, на кои ме кажано вози и не прашувај. По пат, додека патував кон Македонија, најмалку 15 пати се јавија од Интерпол Београд и најмалку 15 пати се јавија од Интерпол Скопје, докаде сте, докаде, уште колку ќе стигнете и така натаму. Значи, власт у Србија немаше ништо со моето испрачување. Значи, Интерпол во оваа ситуација? Така е. Значи, во Интерпол морате да платите, ако сакате да ви најде некое лице.
А кога се работи за екстрадиционна постапка, таа се одвива на ниво на две министерства за правда и трансферот на лице, како што бев јас, се одвива од 7 до 30 дена. Значи, постапката беше мене да ми биде врачено решение и на моите адвокати и најмалку 7 дена е договор помеѓу двете министерства за правда како ќе бидам транспортиран и трансфериран. А ова беше све у 7 часа без подписи, без разговор меѓу нив. Значи, тие не смеја, луѓето не смеја да разговарат меѓу себе, се плашеа некој да не биде казнен, дали ме разбирате? Така, и сега што е проблема? Зошто Механџиски ова го направи? Затоа што Механџиски дојде во Нови Сад, фирмата негова ја смести преку улица кај мене, кај што живеам, и некои приватни работи да не кажувам, што и какви се релации, значи, тој отвори 50 апотеки во Србија, беше затворен најголемиот веледрогерист во Србија, мислам дека е собственик и на Белградска политика, еден период, значи го затворија во притвор Зегин, влезе во неговите деловни простори, во 50 деловни простори. И јас објавив неколку текста, кои мислам дека се добро познати на македонската јавност, меѓу другото последно беше исповед писмена, подпишана од неговата родена сестра Лилјана, што и направил лошо и како ја малтретира по македонските судови во незавршена оставинска постапка 9 години. Значи, тоа ја прели чашата. Последното беше моје викање на некој неофицијален информативен разговор со двајца агенти од тајна полиција на Србија, на кој разговор бев опоменат Зегин да го оставам на мира. И ја им извадив докази дека Зегин шверцува лекови од исламска држава од три сириски фармаколошки фабрики преку Турција, ги препакуваат, реекспорт ги донасат, преплавени се апотеките во Македонија со такви лекови. И им викам, парите што ги печали у Македонија од тој црн бизнес во исламска држава, ги инвестира, ги пере во Србија. Они полуде, ако го видат тоа, вика, ние ништо не можем, он веќе влезе, веќе пазарот го зазема. Он, нели, има најефтини лекови секогаш. И не може, постојан не се, викам, ја нема да го оставам на мира, затоа што ја отру Македонија, сега ми дојде у комши да труе и Нови Сад и цела Војводина и не знам, Србија ќе се шири веројатно. И после 3 дена од тој разговор ја бев експортиран во Македонија. Така. И сега да се вратиме на периодот поминат во затвор. Што се случуваше таму? Како го поминуваше времето? Дали во меѓувреме се зазема некој за тебе? Знам дека ЗНМ беа активни во тоа. Па се зазема и од канал 77, како што се сеќавам, и ЗНМ, и јавни личности. Сега да не редам, еве, благодарен сум на сите. Имав многу коректен однос на затворската управа кон мене, значи од првото влегување луѓето беа супер коректни, бев страотно изолиран од сите притворетници, дури ми е срам да кажам дека бев во крилото кое го викаат Хашко, у ствари е најсреден како хотел. Ја бев од февруари, дури бев и само соба на моје барање, затвор што не е. Знаете како се вика, во притвор најтешки, потешкиот притворот се притворениците. И барав негде од февруари, кога отиде цимерот од Бугарија на ослужување на казна во Идризово, барав од судиката, она дозволи да отам само соба. Значи од тога сум буквално од 10 февруари, како на одмор и рекреација. Со тоа што се издаде решетки, поминав во читање, прочитав 161 книга, слушање на канал 77 од Сабале од 7 до вече до 23. Да, слушнав дека сме биле притворско радио, да, така зборува, да, и твоите колеги. Да, притворско, ама видите, единствено радио на кое има вести, од кое може нешто да се дознае. Друго е она ја го викам антимакедонско фуј радио, значи она е страотно, какви вести. И она сатирично радио Слободна Македонија, тоа е циркус. Да слушаш како плачат откако паднат од вас и мислам и пред да паднат од вас и така. Значи, ете тоа е. Тоа е еден обичен притворски ден, читање од утро до мрак.
Веќе телевизија не дозволуваат. Нема во ние на соба. Во Нови Сад имаше телевизија, па прочитав само 40 книги. Значи, да. Телевизијата тука попречи во Нови Сад, да. Зборувам. Значи, може би и добро што немав телевизија. Така. Од таа страна сватив дека е добро. А сега, што ќе правиш во меѓувреме, освен нали, да го чекаш во септември тоа судење? Некој овде веќе праша дали ќе продолжи со работа Буревестник, значи, сајтот каде што ги објавуваше сите овие материјали со кои се замира со власта. Значи, прво морам денеска и утре да се вратам на интернет, на Фейсбук, да видам двата профили ми се блокирани. Морам, значи, да се побрзам, денеска барав картичка нова за мобилен телефон и така. Од понеделник ќе сум на нозе. Мислам, во полна работна форма, многу напишав за тоа што се случува внатре, каков е притворот. Значи, сите ситници, сите детали, имам едно три тетрадки, чиста ексклузива и така. Значи, доправа ќе видиме што се од ексклузива ќе излегува од тебе. Што така. Се однесува до материјалите кои што ќе ги објавуваш? Што има... Што од темите кои што веќе ги имаш изнесено или доправа ќе изнесуваш нови теми? Што можеме да очекуваме? Она што ги боли граѓаните, значи јас во моето да ме пренесат во Македонија у притвор, тие 19 месеци, добро знае Македонија што све објавив, некои може би се сеќаваат, некои не. Значи, немам потреба ја од после ново сасија од притвор, значи тој период од 19 месеци ја веќе немав потреба да истражувам, затоа што луѓето ми се јавуваат дневно и ми испраќаат материјали и вести. Така да порано сум морал да истражувам, да барам, да прашувам едно друго, сега луѓето сами се јавуваат затоа што навикнаа дека тоа што ќе го добијам, дека ќе го објавам. И уште едно прашање од чет, прашува дали е вистина некој наш слушател тоа што го објави Зоран Затоше Проески. А што дали е вистина? Така е прашањето, дали е вистина тоа што го објави Затоше Проески? Па тоа што го објавив е вистина, ми и тоа глупост е тоа дека ја сум изјавил дека Тоше Проески е жив. А тоа беше објавено во српски медиуми за да направат, да ми залепат етикета на лудак. Ја само тврдам дека сообраќајката кај Нова Градишка не се случила. И имам докази и аргументи дека стварно не се случило. Така. А што Зоре... се случило, не може до крај да истражам, затоа што ми помагаше Ване Цветанов, ми помагаше Александар Диневски, ние дадовме некаде 80% до вистината за случајот Тоше Проески и околу мостите. И не е само Тоше Проески, има 16 мртви или исчезнати во таа приказна околу Тоше Проески. Значи, многу е по-комплексна, отколку самото ја викам уништување на Тоше Проески. Значи, ВМРО ДПМН го уништи Тоше Проески. И сега, ово... пред да се одјавиме овде, барем во оваа прилика, како ти се чинат работите сега во Македонија од таа перспектива од секојдневното слушање, следење? Ке не биде ли како држава, ке конечно ке се сменили нешто во државава, како ти личат работите според она овие 40 и некој ден на новата власт? Ја мислам дека ќе Македонија ќе ја биде. Оптимист сум и тоа реален оптимист, затоа што знам кој стои од меѓународната заедница зад идејата Македонија да ја биде. Може би најсилните луѓе, најмоќните луѓе во светот се заинтересирани Македонија да ја биде. Не беа заинтересирани оние што беа на власт 11 години. И ќе ве подсетам на еден момент. Груевски заврши кариера кога на клоци беше избркан, мислам дека е 2012 година, од Хилари Клинтон и Джо Бајден. Ќе се сетите дека беше во посета и не сакаа на пресконференција да застане до нив, него го спратија на Ивона Талевска да ја даде интервју пред хотелот каде одседнат. Затоа што тогаш беше 6 месеци преку рокот за кој ветил дека ќе ги заврши работите, кој треба да ги заврши во корист на Република Македонија. Так. И на тој последен разговор со Хилари Клинтон, тогаш беше државна секретарка, и со Джо Бајден, не беше пуштен
по завршувањето на разговорот на пресконференција да стои до нив. Не му рекоа иди, па дај си на друго место изјава. Тоа наголот од улицата кога даваше изјави. Така е, значи тогаш е завршена неговата кариера. Така. Добро, јас се надевам дека имаш... И ова ќе го кажам, што македонската јавност не го зна. Имам пријател кој работи во Бундестаг. Ангела Меркел на посета која, за која молеше Груевски година дена, на посета пред Бундестаг го чека 11 минути на минус 10 температура. Он си доцни, пошто нели човекот секаде мора да доцни за да го чека. Така. И пред да се одјавиме, уште едно прашање овде, што мисли Божиновски како ќе заврши ВМРО? Прашуваат на чет, уште ова кратко да го одговориме. ВМРО ДПМН е завршила, не како ќе заврши. Веќе заврши. И уште ова, вели? Зора, не кажи кои луѓе од ВМРО се учесници во убиството на Тоше. Тоа веројатно малко е преусилено. Гордана Јанкуловска лично. Значи, ја не велам убиство, реков го уништи ја. Дадов интервју за хрватски, за еден босански неделник. Интервјуто мислам дека е достапно веќе 3 години. Ако не, пак ќе го преобјавам. Пак ќе го постирам, ќе го најдам некаде во мојата архива. Значи, Гордана Јанкуловска лично, затоа што Тоше Проевски не се согласи да пее за ВМРО ДПМН во кампањата 2006 година. И Лилја Петрович, ово ексклузивно го кажувам, Лилја Петрович притискана 2 месеци, 3 месеци од Гордана Јанкуловска, која беше шефица на изборниот штаб, притискана да пее за нас, да пее за пее, на крај Лилја Петрович на телефон и вика, качи се ти кокошко на бина, па ти пеј, Тоше нема да пее. Првото влегување во кабинет министерка на полиција, првото влегување и беше да се уништи Лилја Петрович преку неа и Тоше Проевски, затоа што не сакал да пее за у кампања за нив. Не бил нив човек. И до есента им стегна 180.000 евра она даношна пријава за неплатен данок на Final Cut продукција. Да, се сеќаваме на тоа много добро. И намерно туртање кон продукцијата на Лазен Бестани и Лаки, како се вика, Николовски, сега има друго, Ласто Николовски, промени име и презиме, од село Горњане, Скопска Црна Гора. Значи, страотни работи знае цела полиција, македонска, српска и хрватска. Ке ги слушнаме ли некогаш? Па ќе ги слушнаме, еве, почнавте денеска да ги слушате, ме прашавте, ако дозволи оваа нова извршна власт, ќе го преотвориме случајот, многу работи, ќе ги обелодениме. Така. И сега знаеш, Зоран, што беше во меѓувреме преди излезеш, очекуваа дека со промената на власта ќе се случи и твоето излегување, дека практично имаше некои нели такви пишувања дека си во функција на новата власт. Има ли врска ова што се зборуваше? Не. Зошто би бил во функција, па јас да бе во нивна функција немаше воопшто да заглавам пристап. Да. Добро, јас ти благодарам многу. Одземавме, ми се чини, некои 10-15 минути од твоето прво слободно утро, да кажам, предпладне поточно. Се надевам дека вредеше слушателите да слушнат што се размислуваш и што се случувало во овие месеци наназад додека беше таму. И ќе те имаме некојаш во некој пригода и овде во стадион повторно. Кога сакате? Благодарам, благодарам со среќа, Зоран. Што друго? Ајде, фала. Пријатно. Зоран Божиновски беше ова, кој вчера попладне излезе од притвор по многу месеци поминати во Шутка. Ајде, додиме со слушателите на линија. Во меѓувреме има и други прашања за Зоран, но рековме, се надевам, ќе го имаме наскоро во некој од изданијата на стадион, па ќе чуеме и лично. Добар ден. Добар ден. Повелете. Слушате од Гевгелија. Повелете. Одзедовте 15 минути од мојот телефон, а не од... да го слушам глупости на овој новинар. Се извинувам. Овој новинар испадна детектив. Ови имало Бундестаргот, врски имало... Па, видете, многу новинарска работа е врзана и е поврзана со детективската. Истражувачките новинари така работат. Така ли? Добре, браво. Колку пари е взел за таа работа, јас не знам. Не, ете, можевте да го прашате. Се заградил, оти Белград ќе го труел Зегин и Војводина. Што се занесува тој човек?
Тој живееше таму, ќе ве подсетам. Тој ше Проевски вој губил, тој губил. Ајде нека излезе, нека каже. Само глупости треска. Ајде да одиме на друга. Ајде темата. А за овие во Трст парите обеќени. Знаеш како личи ца? Не умри магаре до зелена трева. И друго, ако па и ги дадат, значи нешто да бело се оветели овие да продадат за тие пари. Така пари никој не дава. Да, а што кажа, не остана пример, уште за продажба? Да, немаме има... многу за продажба, се е продадено. Се, и уште името остана и готово, се продадува више. Се е продадено. Сега да си кажам еден пример, тука во Гевгелија имам многу добар пријател грк, што е член на Златна Зора. Овие тројцата мускетари некни во Солун што се собра, ја кажа од прва рака вистината што не чека, Македонија што чека. Рече вака, значи ако Заев не успее да го подпише името, да го даде, кој грци го барат, ќе ги активират албанци да дестабилизират Македонија, а овие три земји, по некој меѓународен договор, што можат да навлезат како турци, што навлезе во Сирија 30 до 50 км, ќе си навлезе Грција до Демиркапија, Бугарија до Струмица, таму Радовиш и тие, Србија Куманово до Скопје, а другиот дел знае на кој го држи више, и тоа ја чека Македонија. А кој ќе ги активира албанците? Ништо не знам. Само да ја прашам, бидејќи рековте ќе ги активира албанците, кој, Европска унија или некој од соседите наши? Нашо Европска унија. Бомстил кај е бели Европска унија. Што има Европска унија? Не знам, така рековте дека кога зборувавте дека. Така рече Гркот, било. Јас ќе ве потсетам, Златна Зора е оценета како неофашистичка партија, така што ги знаеме нивните ставови. Прво што направија, протестираа против Македонија, ако паметите. Сега пред неполн месец. Неофашистички, и тие се луѓе, и тие зборат. Си кажува човекот, тоа ќе ве чека и готово. Да, јас само потсетувам каков е предзнакот на таа партија сега натаму и дека луѓето кои беа избрани како претеници мораа да си одат. Од Албанија, кажи го. Што е сега председател, премиер, што е, што победи. И тоа е така исто. И од Сириза, да. Хардинај. Какви се тие партии? Значи, никој не отстапува од неговото, а ние треба да се ведиме, да клечиме, да молиме. На што ти личи тоа? Ке видиме што ќе биде, ќе ги кажат договорите. Ако нешто се случи, слушнавте што кажа Нимиц, дека воопшто нема да оди така брзо и лесно ова со името. Они постепено. Вака сега да ти кажам. Има едно прашање до вас, прашува за слушател, прашува за бугарските пасоши. Дали луѓето што имаат бугарски пасоши според вас се предавници? Зошто предавници? Така прашува слушателот, односно слушател на. Не треба да земат бугарски пасоши. И истераат татковците од работа. И што ќе прави? Треба како татко му да мизери за корка леп да го оценува некој бизнисмен таму, така наречен бизнисмен. За 15.000, 12.000. Знаеш што ми вика пријател на Фейсбук албанци, па 15.000 ја во џебот ги носам, кај излевам, вика во град. Зборуваме за наши македонци албанци. Тел пазар со друга го држат, се балират, а ние тука ќе изиграваме поштени, мирни, ќе работиме Бостан. Питаме, ќе ги сега тие во Струмица, Бостан, кај шо прават? И кај ќе фатат? Добро. И мора да бега, пасош да вади. Шо ќе прави? Шо ќе прави? Никој ништо не му дава. Тоа е се намерно смислено. Тогаш ако зборувате за таа стратегија, нели Грција да земе дел таму, како рековте, до Струмица, тогаш може би грците ќе почнат да ни дават пасоши, од кај знаете. А после така ќе остане. Не, дали грците според вашиот пријател Златна Зора ќе ни дават пасоши? Како дали грците? Дали грците ќе почнат да дават пасоши како бугарите за македонците? Никогаш нема да дават. Никогаш, а? И ако дават, ќе те тера да се пишеш грк. Да, исто како бугарите, и вие кога ќе замените во Бугарија се пишувате како бугари, нели? Па не е исто. Зошто не е исто? Бугарите барат друго, грците барат друго. Бугарите ни го сакаат јазикот, а овие ни го сакаат името. Не, зборувам за пасош. Ако отидете да земете... И сега демек се собрале да го поврзат Белград со Атина. Демек Атина и Белград не се поврзани, сега ќе вртат преку Бугарија. Ма тие се приказки за мале деца, само будали може да се занесуват дека тоа е така. Разбирате ли? Добро. Има едно прашање до вас, што работите во животот, прашува, и од каде врската со Златна Зора? Се живо работам. И се живо работам, што постоја.
за да извадам некој денар. За да можете да преживеете, нели? Не седам по кафани и чекам некој да ми даде од сорос некоја пара, да се понашам и да уживам во животот. Така, така. Цел живот работам ко конја. Во Гевгелија, што се случува во моментов? Има ли некаква промена? Може ли да се почувствува нешто? Ништо. Ништо. Идат грците, живеете од нив? Си купуват тукани с продавници, си пазаруват, си се коцкат и си взимат пак по 2000 евра плата, по 1500, а ние не се радуваме дека пропадна. Еден мој пријател взеда 1350 евра за 15 дена, што беше тука во Гевгелија на работа. За 15 дена, 1350 евра, значи уште за 15, рачене колко е. Така, а ние пропадна, грци се радуваме. А от што живеат, от што живеат гевгеличани во моментов? Молам? От што живеат гевгеличани, от што може да заработат? От нищо. Има тука фабрики, има некои казината ги симна платите на 13, на 12, на 10 000. Ако взема пред тоа сите што се запосли има 30 000 плата, да, да, така впечаток беше дека луѓето во казината взимаат огромни плати, барем порано. Како да не? Како да не? Одете работите. Одете само, ако сакате, одма. Взимаат по 12 000, тоа е висина. Така. За жал. И кога зедува кредити за коли, по 7-8 000 за на кола месечно, е сега за рачуне колко му останало. Така. И ти казината, да ти кажа, не требаше референдум за рудници во Гевгелија, тука референдум против казината. От и тие казина ја да расипа младината. Цела младина во Гевгелија. Цела младина ви работи таму, колку што знам, пред, мислам, две години дека бев. Е таму, тие 5-6 луѓе са таму, е таму, шо може да очекуваш во казино? Сега да не се изразам, как што не треба, да идам безобразен. Се знае во казино кој води и како се работи таму, ако сте флегле некој што. Да видите. Тоа не е некоја фабрика кај што можеш да напреднуваш или се работиш поштено. Таму има некои овака понуди за ова, за она, за тоа, за трето, за четврто. И ти дајме толку, па оди се овој стариот, па таму, па ваму. Се ти работи. И тие се знаат, Гевгелија е мало место. Так. Ама па на еплаците, па на се живо. Не може држава да живее од казина. Не, ми изненадивте со оваквите ниски плати, бидејќи нели секогаш се мислеше дека таму е убаво да се работи. Да, финансиски е добро. Беше на почетокот, по 30, по 40, по 25. Сега више не е така. Така. Добро, ви благодарам многу, да ве чуеме и друг пат во стадион. Поздрав до Гевгелија, гевгеличани. Ајде да одиме со уште нешто од она што го пишуваат на чет. Многу реакции предизвика нашиот слушател од Гевгелија со ова што се случува во овој град и околу тоа бугарски и грчки пасоши. Некој подсетува дека за да земеш бугарски пасош мораш да дадеш изјава дека си бугарин, и подсетуваат, го прашуваат нашиот слушател дали има грчки пасош. Ајде да одиме со следниот слушател. Добар ден. Ајде, добар ден, ако се слушаме. Се слушаме, само ќе ве молам, не слушајте на интернет, доцни сигналот таму, слушајте она што ќе го имате на телефон, за да можеме да разговараме. Повелете. Ма добро, не е проблем. Прво, проблемот во Република Македонија е све проблем. Покажувањето на кој како ќе заземат страна. Сега сите се лепат дека работеле против некоја власт 10 години. И сега ќе работат за ова власт. Едни од новинарот, денеска пуштен, си кажа човекот се запатил со механчиски, па сега Интерпол механчиски. Ова е нешто пан памети, вика. Само и овој друг со златна зора си да машкет. И тој ми запати 15 минути, па ме не го караме. Не вака, мене ми е. Проблемот со македонците да си го решават секој сам дома. Ода вака е јавен простор, радио. Ако ти се свиѓат како македонец, бујрум седи. Ако не, имате 4-5 излези
Па, ојте тамо кај што има 1530 за 10 дена. Јабра. Оцкајте се на дете се. Друго за договориве што ги правите новава власт. Да речеме, ги разбирам. 100 дена било нормално да се чути тама. 100 дена ако правиме договори за укинување на радиотелевизијска такса, факултети, нешто, внатрешни закон. А оно што е министерот за поназвор да решават и за мене таму, како источниот сосед во историјата предедо ми од Јордан во околици или Дујо Фодарсо ваму, навака биле заедно, мало се заебал да ми простит. Нека се стабилизира човекот, нека си пивне некоја апчја корен и нека прекине со заедничка историја. Ние немаме со соседите со никој заедничка историја. Да, дали на некому му се свиѓа таа историја да биде заедничка, ак реков имате 4 до 5 излези, па ќе направиме уште по некој, ете Гранто изедовте за Бугарија, он е столбојни од Бранкот и Лјудовај од кредитот од грувата што го земаше и трошеше. Еве ќе се направи пруга, па со здраве да си ојте. Внатре работите, ќе ги решаваат македонци, газди се македонци и сите други кои се осеќаат како македонци. Ова е последна опомена. Да си не играт ни една власт. И овие што беа почна некој мит по мит, чекор по чекор, јазици едно друго, видо дека немој така. И сега ја прашува едно легално прашање. 28 април ќе дојд или не е уште дојден? Оти пред собрание, сега ја ќе кажа радио канал 77 е мој и оцената да ме не слушна нешто друго без да ме прашат. Може то. Здраво е то нешто. Немојте луѓе, што викат онај пријателом на трајкота, седете бре луѓе, иде ти линден. Оти може и да се куборот да се извај. Ајде, пријател. Благодарам. Нашиот слушател од Кичево, во меѓувреме да прочитам од оно што ни го пишуваат слушателите на Facebook под стримингот, каде што можете да ги гледате случувањето во студиото, не многу, меѓутоа таму сме. Димитар вели, додека студентите ваде инсекти од јадење во мензите во домовите, овие се гоштева, има разлика, толку. Понатамо 11 години опозиција, пишува наш друг слушател, 9 месеци од изборите, колку она се на власт, а тие сега ќе прават сметки колку и дали е исплатливо да се воведе ефтината тарифа за струја, укинување на радиодифузна такса, бенефициран стаж, трудничко боледување и така натаму. Па да ги прашам што тоа правеа сето ова време, мислеа ли нешто, анализираа или пред да ветат. Додиме со коментарите од чет. Вели мукоски јадел биволски стек, хипојадел од нилски конј, груевски од зебра или од хиена, рангелова од срна. Понатамо остаеш кој што ветил, ќе излезе тие што земале над 500 евра, да ги сведе на 500 евра, се да сама е ова, а еден вработен излезе и вработениот да добие отказ. Некој подсетува за слушателот од Гевгелија, се однесува од дискусијата негова, а вели, бугарите бараат да се изјасниш за бугарин, а грците за грк. Овој може да му се придружи на Божиновски за медицинска нега. Атина и Белград веќе се поврзуваат преку Бугарија. Србија го завршува автопатот низ Пирот, бугарска граница, а низ Бугарија се прави автопат по реката Струма. Ние 23 години не можеме да ја направиме пругата до Крива Паланка, подсетува наш слушател. Во врска со дискусијата на нашиот слушател од Гевгелија, вели, се што кажа, излаже голем ВМРовец.
И вели и сега СДСМ е крива за Гевгелија. И пејте, таков е нашиот народ, 11 години ќе ве влечат. Слушателот на линија да го слушаме, 11 часот 1 минута, ова е емисијата Стадион. Добар ден. Добар ден. Повелет. Ај, поздрав од Битола. Поздрав. Ова ти кажем искрено, без основа ти е лесно префрлање на она темата. Ние сите очекувавме да вирам искрен, дека ќе дискутираме за бугарскиот договор. Можете да дискутирате, значи не? Зборуваме за сите работи што владата ги направи во овие 44 дена. Слободно. Ова не е уште направено, тоа е дилемата што не знаеме, не е направено. Па преговараат, преговараат. Ние играме по вашите правила, тема си е тема и толку и остануваме на тоа. Јас се обидов да направиме граѓанинот да го ставиме во центар на внимание, а поводот ми даде еден наш слушател кој што веќе неколку пати испраќа мејлови каде што кажува како се државата ни закинува од нашите примања. Тоа сакам да го зборуваме во некоја од емисиите на Стадион и кажува дека речиси цела плата ние на државата даваме за џабе. Поентата ми е дали некоја влада ќе се зафати да ги исчисти сите тие давачки што ги имаме, а се непотребни, одат директно во нејзината каса, а ние не добиваме ништо за возврат, тоа е. Кои се тие непотребни? Ипак и ви ги презентирам, бидејќи човекот седнал и направил еден убав список. Например, тој предлага зашто ние да плакеме за комунален изнесување на комунален отпад, ова е давачка за општината, на ниво на, нели сите еднакво плакеме, кога ѓубрето што го правиме зависи од тоа колку членови имаме во семејството. Не е точно, тоа ѓубрето оди на квадратура. Е па тој предлага да не биде на квадратура туку спрема број на членови. Вели не може една баба од Кочани да плаќа иста ставка како некој што има куќа со три семејства внатре. А и таа држи исто толкова куќа на пример бидејќи е останала сама по некој случај. А без основа колку се тие давачки за комунали или за нискограда, за канализација? Колку се тие? Не, човекот убаво вели, зошто да даваме непотребно пари кога можеме да заштедиме и на тие давачки. Сега ќе треба да ви читам неговите текстови, се некои 15 на страни и убаво објаснува во некоја прилика, се надевам кој има расположение да зборуваме за таа тема, ќе зборуваме и за тоа. И во право е човекот. Зошто да плаќаме непотребни трошоци? Еве, тргнете од сметката за струја. Плаќаме ангажирана мокност 33%. Зошто не се тие пари? Пред 5-6 месеци имавме избори. Имавме оператори кои што плаќавме за да не вклучат повторно, доколку на време, но не ја платиме сметката. Зошто? Што прави тој? Така се, зошто ти затоа што почнало од многу одамна двака да се влечкат него работи, затоа што никој не се побуни во тоа време Бранко кога воведе таму очине со 33,33, сите го пречути и тоа ситуација... Ама Бранко, одамна си заминав, во меѓувреме поминаа толку многу години, зошто никој не го смени тоа? И овие, зборувам и овие, никој не зборува за тоа, нека го сменат. Стално државата тоа што му одговара ќе си го задржи, се развериме, без разлика која партија е. Кога партијата ќе стани држава, тоа ќе си го држи тоа што му одговара, да се полни буџетот, да може да располага со пари. И сега, затоа ти велам, овој требаше човек да му и даде овие сите барања на некој од партиите и таа да го предложи тоа како програма, владина или било каква, и ние да го гласаме се тоа. Вака е само список на желби. Има едно така, нешто што се вика правичност, правично општество, значи кон тоа треба да се стремиме. Леле, правичност, леле, правичност. Мене ме остаја со 32-3 плати, не платени 4-5 години. Па, и тоа е тема на разговор, значи, зошто така лесно се откажуваме од нешто што е наше? Како се откажавме, кој ќе ми ги врати тие пари? И не само мене, но вестите и јадници стечете. То помина за мене. Кој ќе му ги врати они украдени пари на Биколчани? А да беше обратно, вие да должевте 30 плати на вашата държава. Фирма, што ќе се случеше? Ќе те најди државата. Е, па тоа е тоа. Е, па, вие сами сега потврдувате она што го велам. Па, државата е стално главниот газда. Е, па зошто државата? Да биде кога ние сме систем во кој граѓаните се тие што се конститутивните. Не може така. Државата е сепак поголемиот фактор. Ние сме единките тука. Не може тоа така да биде. Во право си ти во основа, меѓутоа не оди тоа така. Време е да почнеме да менуваме нешто. Ако може ле во Данска, и ако е нели гнила, да почнеме и во Македонија. Така, затоа е темата денес така интересна, затоа што треба ние да споредиме што е лесно да го направи сегашната влада, помакар и во овие 100 дена, а што е тешко. Е, сега ски ти кажем, например, овие сите обеќани работи за враќање на ефтината струја, на укинување радиодифузна такса, 30.000 просечна плата, секако што редеа, така, сите тие работи. Сите тие ќе одат споро, затоа што ќе најдват објаснување. Меѓутоа, експресно, брзо ќе оди промената на името, поведување на службен јазик,
и стандарничка историја со бугарите, затоа што се тие работи што некој ги обеќал, затоа што немал влада. Значи некој работи што се замени лични затерети од спора и кузне дали ќе се остварат, така? А овие другите ќе се остварат. Само кај што ќе имаме ние најголем зјан. Чесни сме за тоа. Така? Така. Зато што многу обеќа, но има обеќа. Има еден фактор што се вели време и ние сме тука за да видиме дали навистина ќе оди така. Време колку сакаш, меѓутоа. Јас пак ќе потсетам она што го реков претходно, Нимиц рече дека нема да оди така бавно решавањето на спорот со името. Нема да оди така брзо. Значи во тие 100 дена дефинитивно нема. Но фино би било да добиеме нешто тоа што го кажа дека во тие 100 дена ќе. Ќе ти кажам што имаме да добиеме нешто на брзина. Ајде што можеме. Многу емисии потрошивте вие со тоа дека во Кромберт и Шиберт во Битола работат како во Аушвиц или во Дрекслендмајер дека ти живуваат со работниците и добиват мали плати. Видете, ние не го тврдиме тоа, значи некој како вас кој што се јавил и смета дека треба да го каже. Немој така, оти беа емисии и те емисиите деца, шо го кошта, например, дека е Заев или било кој министер на труд и социјала, доди во Битолски Кромберт и Шуберт и да му речи најмала плата да биде 500 евра, ако не сфаќе ги машините от тука и бега от тука. Или доди во Кавадар, ти ке дрек се вермаја. Како сега пак ги оставиме на милост и на милост Кромберт и Шуберт да си живуват во логоро таму? Значи, идејата беше зголемување, според тоа што го кажа, зголемување на минималната плата и најавија дека брзо тоа ќе го добиеме. Тоа ќе важи, значи тоа ќе важи за сите. И тие се значи за странските инвеститори, без оглед. Тие се над минималната плата. Не е проблемот, ние збораме за 500 евра што му ги обеќаја на вработените. Колку е сега тешко дори министерот тоа или министерката и да му нареди само на тие газети, ама да не ги... Ако има закон, ќе може да му нареди. Ти можеш, да, добро, ајде, останаваме да видиме. Нека го донесат па потоа. Сега во меѓувреме само неколку работи околу ова што го зборувавме со комуналиите. Велат само во Битола, посебно се јавните предпријатија за водовод и канализација, односно Нискоградба. Прашајте го што мисли за ова. Тоа е едно прашање. И вели вака, во странство, ако некоја компанија за комунални давачки ви наплати неосновано, ако тужите, пеналите се огромни за неа. Кај нас монополите се заштитени? Вели сега. Во Битола беа заедно тие долго време. И после сватија дека може за поголема ефикасност или полесно распоредување на средствата, затоа што сепак едната фирма е поголемо галениче, работи со вода, со фактор што е многу позначен, а ние работиме, например, со канализација, со одвод. И се договориле да се обделат. Зошто? Како? Не знам. Што не значи ако и собериш пак заедно дека ќе намалиш од ефикасността. Но може во тоа време му треба наместо еден двајца директори, наместо еден секретар, двајца секретари, тоа беше политика на тогашната влада. Значи ние сме немочни се тоа да го споредиме. Меѓутоа се дури се радваме на вакви 70 милиони дајни од Трст. А знаеме зашто се дајни. Се дури ги слушаш трансите и обеќањата што се му ги дал, ги исполнуваш, тие ќе те клюкат со пари, ќе ти подават пари. Мене ми е мило, што ви кажа Божиновски, новинарот кажа дека Груевски го истарале од Америка или сегде добил по уши, што велиме ние народски, заради тоа што не се согласува да го промени името. Значи Груевски она што го зборал по митинзи и по местни комитети кои ќе дојдат. Не, Божиновски не кажа зошто добил за уши. Знаеме ние зошто ти Груевски го имаше овој пазар кога сака. Да е добија ова позиција. Па добро, Груевски беше и сега се уште може да објасни зошто тоа се случило. Е, па, зошто, ако сакал да биде транспарентен, можел да каже, еве како што еве, излегува во јавност и кажува тоа и тоа се случува, нека каже. Па од вторник ќе ви веројатно море речен да кјути, не знам, тие се јаки ли чути. Зошто да кјути, ако е толку голем патриот, нека го каже тоа пред народот. И нека рече, еве, сака да го продадем името, ние, јас не дадов. И тоа и тоа ми се случи. Ма факт е дека е така. Ама сега, нека го кажи тоа, сега ние предпоставуваме што е. Вака сега, во меѓувреме има вака прашање, зошто ВМРО не го реши проблемот со соседите цели 11 години, зошто дозволи да се укине ефтината тарифа и зошто воведе радиодифузна такса и за фирми кои воопшто немаат никакви уреди? И второ прашање, прашај си го Џери Наумов, министр за странски инвестиции, кој ги канеше инвеститорите за тоа дека во Македонија платите се за никаде. Поточно ова е препорак. Сега ќе видиме и ќе се увериме по новиот метод на примање инвеститори, кај што тие сами ќе се изборат за
да придонесете за платата, без помощ от държавата, колко ще бидем интересни като държава. Значи да не забравим колко по-лесно може да инвестираш не било къде в света, защото работната рака е много, много ефтина. Или ще ме преше друго, защо не говориш на проблема с... Да, овие 11 години за ефтината тарифа и радиодифузната такса, кои, вели и за фирми, кои въобще нема никакви уреди. Имаше административни проблеми, къде ще се допира и сметки, негде люди бяха неправедно таретени за та радиодифузна такса. Меѓутоа, основната работа е, дай ми ти мене 30,000 плата, колко ще ми обеќа, и аз ти си я платям и радиодифузната такса, ти си я платям, не ми трябва ефти на тарифа. Я знам колко значи за луѓе, например, ще не се на работа, я сме дълго време без работа. Знам колко значи и радиодифузната такса, ти мене ми иде и опомени извършни решения заради нея. И знам како е то. Меѓутоа, ти ако му даш на работника, му даш 30,000 плата, него и на жената 30,000 просечна плата, тоа ще аз сам ти си я платям радиодифузната такса. Нема да има никакъв проблем. Значи, правиме ние, ти ме държиш на истите плати, а ми намалваш от некой трошек, ще е минимален, например, 190 денари. Ще е нищо 5 денари денов в сегашната сума. Меѓутоа, имаме вас, аз морам да се вратам и много ще видим. Айде па да завършиме. Дайте завършиме. За малце мораме да гиниме, ой, като се вика Божиновски. Нема смисла. Така, сега, човекот ти кажа дека механджиски платил пари за Интерпол да го донеси во Скопје, за да му наштетел на Мијалков и на Груевски заради изборите. И кој да верва во светото се? Кој му е много по-лесно на Мијалков да оди горе и да сврши работа со него. Значи тие го носат овде. А како би свршил Мијалков работа со него? Не знам, а како му наштети па ќе го донесе овде? ВМРО победен изборите, та со Божиновски, та без Божиновски. На ВМРО некој друг не му дозволи да напревара. Дарди баш тие договори, ќе слушнеме не, веројатно после вторник. Ке знаеме шо беше цената и за прегласувањата во ТРТ, шо беше цената за оцената со јазици, службени, вакви, такви, ќе не биде многу се појасно. Да, фино би било да излезе сите овие работи во јавно. Значи, Божиновски тоа го вели, тој го тврди, меѓутоа, дали ќе го докаже, не знам. Затоа велам, значи, улогата во обштеството на новинарството и на сите институции и други да докажуваат. Ако обвинителството успее да ги докаже сите овие работи пред суд, би било супер. Доколку некој сака тоа јавно да го каже и да, не знам, да објави тоа и тоа се случува. Ние се некои теории на заговор имаме последните години, а никако да дојдеме до сознание. Така, што се уште една минута да ни држиме, да не се не ни ние знаеме само дека по 2-3 дена беше уапсен од моментот кога објави Зармир Мехмети, кој кај што му дојде преку нос на албанците. Јој да го тауши го донесе во Скопје. Ни механчиски, ни тие работи да не кажува. Првиот пат кој објави секција ферета за Зармир Мехмети, тој беше вратен назад. Зато што го знае и кај што ја претера работата. А не ми кажувате мене механчиски, ги донесли тука, а го клале во притвор. И едно прашање за крај, вели праша го зошто Мијалков е фатен со пиштол во Белград на аеродром. Не знам зошто е фатен, тој вели дека го заборел во автовката. Са јас од кај знам зошто е фатен. Не знам, сварно не знам зошто. Так. Или овен зошто јадел Мијалков и сите. Па сите јадат, што мислите дека ќе глумат лудила, ќе глумат поштење, ќе јадат кајгана, сите си тие исти. И јас за сум и јас ќе јадам. Може не однес капато, но сигурно на ибота ќе го јадам. И сум го јадел, кај што сум одел со директора да го воза, кај што сум можел да нарачам, сум нарачал. Тоа што ќе вирам во Јаловника, тоа ќе го порасам. Значи, кога ќе јадам уште еднаш, сега ќе јадам. Но, вие да треба да плаќате од вашата плата, баш, дали ќе платите едно јадење што чини 2200 денари во кафеана? Не, апелно, кога друг плаќа, ще мислите дека нема да биде така. Јас да знам дека после тоа ќе останам 12 години без работа и ќе им биде празен фрижидер. Тутло ќе јадам поќе, барем тоа ќе ми останеш. Так. Добро, благодарам за јавувањето, до слушање до вас. Да прочитам пред да го вклучиме слушателот со сама малку, да прочитам нешто што го пишуваат овде на чет и одзив на она што го зборувавме досега. Вели, некои соросиди уште го сметаат ВМРО за власт и го повикуваат на одговорност исто како Мерцедесот кој беше на Груја, а го вози Заев. Без странците и нивната помош, една година не ќе можеме да функционираме, ова е пораката до слушателот. Која ефикасност градежни машини купуваат и водоводи, ниско градба, а ефикасноста на ниско градба се гледа кога по улиците течат фекалии. Понатаму, да, за Мерцедесот крив е Заев. ВМРДПМ не може да си ги реши проблемите во својот дом. Еден поранешен премиер под итно стана българин, а ти бараш да ти ги реши проблемите на Македонија. Добра шега.
Еве сега настапува со тезата дека ако станеме членки на НАТО и Европска унија, проблемите ќе ги снемало. Тоа е исто како ситуација во која проститутка работи на улица, ама ако оди да работи во бордел ќе нема проблеми, знаеш зошто. Понатаму, најсмешно е кога владата и сите претходни, па и актуелната, зборуваа за бенефициран стаж на најпривилегираната категорија луѓе, буџетари. Ем си уживаат на работа, не работејќи ништо, ем си земаат ненормално високи плати, ем додатоци, ем си прават криминал, како со трошоците по ресторани и продавници во МВР и Министерство за одбрана, и на крај им следува бенефициран стаж. Ако навистина некој заслужува бенефициран стаж, тој мора да е во приватниот, реалниот сектор. Дури според мене и некој што до 64 години не бил вработен воопшто заслужува бенефициран стаж и висока пензија, повеќе од колку легачите буџетари. И уште нешто, некој вели вака, весна кој ги направи мизерните плати во наша Македонија? СДС веле предавничка. Избрка 200.000 работници на улица, без 20-30 плати, неплатени придонеси со години, со мизерна 0 денари минимална плата, плус 180 денари, односно 180.000 невработени од СФРЈ наследени, 380.000 невработени ВМРО-ДПМНЕ, с големи од 0 на 11.000 денари минимална плата, подсетува слушателот Ајден вели вака на чет. Чудни новинари има во канал 77 и во 99 од новинарите и во политичарите во Македонија. Јас обичен човек, повеќе да знам од сите вас. Па како тоа ќе го смени името Македонија и тогаш ќе не примат во Европа? Тогаш со грците ќе станеме пријатели. Значи тогаш македонци во Грција ќе добијат училишта, автономија, универзитет. Во грчкиот парламент ќе зборуваат на македонски јазик, значи само името е проблем. Е новинари, е политичари, толку ли имате ум или сте платени за жал за македонците? И некој подсетува, весна пред кој суд, кажи на ВМРО ли судот? Она што го зборувавме дека треба да се докажат работите на суд. Слушателот на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Ја можам само да кажам дека после 27 април сите подржувачи на минатата власт едноставно добија амнезија. Или патат, веќе почуваат сите да патат, па и самите нивни пратеници од амнезија. Ми, ако вратите на ретроспектива наназад во емисиите што ја уловне понапред, и да ни ги пуштите сега разговорите што сме ги правеле, ќе видите еден театар, а тоа е дека тогаш поддржуваме, сега или критикуваме, кој што кажуваше, како кажуваше, и сега искуче дека се е нормално. Де тоа што сега се случува и зашто сега се бунат, веќе беше кажано. На предходникот само на пријателот од Битола да му кажам една работа. Нити Бранко ги воведе тие 33,33%, туку Милка Планинц во далечната 84-та година како мерка за штедење на потрошувачка на електрична енергија, принудна мерка, и не треба ние да ги врзуваме зови или зонок. 84-та година е воведена од 33,33%. И тука да завршиме. Само малку, морам да дополнам, бидете малку на линија, бидејќи некој мене ми објаснува. Водителки, и вие не сте информирани за 33,33% ангажирана моќно. Сите држави плаќаат, го вкалкулираат во цената. Некој паметен пресметал дека за да не падне системот, мора да се произведе 30% повеќе струја, затоа што ако се произведе 10% повеќе, ако ти текне да уклучиш бојлер, тебе и на стотина во исто време енергетската мрежа паѓа. Тоа најмал проблем, најголем е што лани на бугарската берза Ибекс струјата се продаваше 22 евра. 1000 киловати едно семејство троши сред зима кога се грее со струја. Ова чисто како објаснување што го велите дека Милка Планинц своевремено го вклучила. Ја него велам, јас го тврдам дека таа мерка тогаш е воведена. И таа беше принудна мерка за штедење на електрична енергија во секупните мерки во бивша Југославија што беа преземени за штедење, па ако сакате оној висок, ви го кажам со Босанецот, кога мачкал измет и кога ова му рекла мањи таже, овој мази мање, тоа е да мачка повалку. Така. Значи во меѓувреме ниту една власт не се најде да преиспита, на пример, што значи таа ставка и зошто ја плаќаме. Е, и сега да се ме ако вратите некои мисли, ја уи понапред ви го предочив ова дека не можете вие денеска во 21 век, на еден човек што ќе запали целите, одма да му запали 33% повише. Меѓутоа тоа никој не се потруди да го анулира. Па ни големите народни борци за правата и патриотите во државата, што ги предлагаат мерките или сега што прават лицемерни мерки и предлози на закони што крадат туѓи идеи. Зошто го кажувам ова?
Ја ово сега ќе го повторам, мојот предлог е да прво се направи една просечна потрошувачка енергетска на секој домакинство во државата. Не мора да дојде кај мене било каде, нека земат, нека запалат печет и нека направат една просечка потрошувачка и таа просечна потрошувачка не смее да биде оптеретена со 33,33%, затоа што е тоа за нормално живеење. А се што ќе го потрошите над тоа, 33, над тоа да се оданочи со 33,33%. Меѓутоа, да биди и компаниите што дистрибуираат електрична енергија да гарантираат дека вие на мереното место ќе имате 220 волти напон, а не 193, бидејќи помал напон значи поголема потрошувачка. Сите апарати се спремени да трошат 220 волти струја, но не на помал напон. Кога работат на помал напон, трошат повеќе струја. Е така би требало да се среди проблемот. Или ќе гарантира, или ќе се сложи нова мерка. Што се однесува за договорот со бугарите. Да не се правиме сите будали, дека не знаеме дека 90% од договорот е веќе договорен од предходната влада. И сега не треба никој да... Да, но не е потпишан во оваа форма сега, тоа е реакцијата на слушателите. Не, јас реков, 90% од договорот е спремен за подпишување од минатата влада. Сега се подпишуваат некои финеси. Се договараат финеси. Кои се тие договори финеси? Не сака да каже ни Груевски на кој застанал, а не сака сега моментално ни заев до објасни. Најверојатно ќе објасни овој ден и ќе видиме што е тоа. Да, интересна идеја, не видовме никаков нацрт договор, на пример, не излезе во јавност нешто слично што договара. Пазете, ја затоа зборам дека некој патио од амнезија. Не се сеќава на ништо што го направил претходно. Или кога збориме за името. Зошто не исклучи Груевски да каже? Пошто сите кажаа дека во регионот само Македонија чути. Кој ги пушти емисарите во Грција тајно да преговараат со грците за тоа просто сложено име демократска славу таму што беше она од бомби. А, го изгубивме слушателот, не му се случува прв пат, рече си навика, односно пракса е ова да се случува кога зборува. Во ред, да одиме со неколку коментари од чет, во меѓувреме ги прибирав. Вели, до вчера Лјупчо Чокалија, полицаецот, млад пензионер, сега слушал, не убедуваше дека приватизација било порано, не треба да се зборува за тоа, туку за крадењето на ВМРО, а сега се враќа 25 години наназад. Друг наш слушател на чет вели, кога Кирацовски со СДСМ беше во техничката влада пред 2 години, правил сметки за јадење во ресторани, за еден ручок само за него 200 евра, вакви соросоидни медиуми тоа го премалчуваат, срамота за новинарството во Македонија. Понатаму, ВМРДПМН е, вели наш слушател, вработи 100.000 невработени по нови фабрики со регистрирани земјоделци, со давање решенија на илјадници волонтери, со само вработување како фризери, бербери, механичери и вулканизери, подсетува некој слушател. А друг прашува, Тале, како се чувствуваш на вашиот пиво фест со српска музика? Ајде, веројатно ќе ни се јави, па ќе ни каже за чувството со српската музика. Добар ден за следниот слушател. Повелете? Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме. Па ваќе да кажам дека пред се мило ми е што Лјупчо, како значи голем југо носталгичер. А, Тале ова. Да, има амнезија, пак заборавил дека тој значи беше најголем и се още значи најголем југо носталгичер, нели? А ваму до вчера нели викаше дека ВМРО е бугаров со бугарофили, а ми спадна сега Заев и СДС најголем бугарофили, иако ние никогаш од ВМРО не сме били бугарофили, ние сме само чиста македонштина. Новиот со Лјупчо на но имавте лидер кој што има бугарски пасош своевремено и искажуваше бугарски идеали некакви. Ќе ве подсетам. Вашиот лидер своевремено поранешен беше. Аха. Па да, јас значи Лјупчо, значи Лјупчо додека беше за Александар Македонски, за македонска Македонија, за независна држава Македонија, за македонски државни селекции, за македонска армија, овој ДСДС крвнички го мразеа Лјупчо. Но ете човекот падна во искушение, со некои работи се одроди, па кажува дека е бугарофил, и сега како бугарофил им одговара. Сега Димитров е министр за надворешни работи, значи, нали, чиј татко беше во таа, нали, влада, и тој така некој симпатик кон Бугарија има. Значи, Димитров сега бугарофилот им одговара, го сакаат, и тој преговара сега со Бугарија за бугаризација на наша Македонија. И Лјупчо вика сега, овој, нали, Лјупчо полицајец пред мене, вика дека договорот бил 90% склопен со мината ВМРО да помане власт. Да, ама во кои работи не стои никаде дека ние, нали, кај што стои македонско и македонски јазик и македонци, ето им пречи на бугарите, кои работи Заев и СДС
со широка душа ќе ги прифатат дека со бришење на македонски, македонски јазик и македон само чиво некоја некоја така, некоја форма, не знам каква напишена. Е тоа е разликата, Љупчо. Мило ми е што кажа дека наша Македонија независна, многу штетни работи ги трпи од СФР, дека таа, нели, 33% нели мој на секоја сметка е последица од твојата СФР која не крадеше, значи од 84-та година ти кажа дека значи тие пари не ги крадат на секоја сметка на струјата. Значи твојата СФР не крадела, како што и до ден денеска патимо таа СФР ни остави таму милиарди долгови, милиарди и пол. Добро, да се вратиме на она што го прашуваат слушателите, бидејќи веќе во меѓувреме има 2-3 прашања. Едното прашање е дали имате бугарски пасош, а другото е чувството... Значи да кажам, еј, да кажам, значи, еј, пријателе, бугарофил, србоман и сега, значи, шиптароман и гркоман, како е Зесовец, вие сега сте се во едно, значи, јас сум македонец, со македонски... Ама добро, не знаете кој прашува, не можете сега веднаш со калкулации да одете. Борет, види, Весна, значи, јас од секогаш зборувам за македонска држава... Конкретно ви прашуваат, имате ли бугарски пасош и како се чувствувате на пиво фест со српска музика, бидејќи вие сте прокламиран дека сакате да слушате македонска музика и дека треба да се даде предност на македонските автори и музичари, така? Така е, така е, Борет. Значи, јас кажувам за пасош прво. За мене е света работа македонски пасош и наша македонска држава. Вие од 26 години плукате по наш македонски пасош, а го фалите на псовиса на СФР, се мувло сам пасош некаде фрлен по депониите. И сега ве чуди како некои македонци земаат бугарски пасош. Па вие ги насочивте, оти плукате по наш македонски пасош. Вие, со бркање на 200.000 работници од работа, уништувај наше македонско стопанство со недавање право на секој македонски студент да студира во Македонија, студенти, дали за автомобили, дали за вработување, ги натера се додат во Бугарија да се понижува македонците и да земат, да плаќаат пари и да земат бугарски пасош. Тоа а кој тоа? Направите. Кој СДСМ? Да, но ВМРО, но ВМРО. Но ќе ве потсетам дека тоа со пасошите е интензивирано последните години. И изјавуваат дека тоа го прават од економски причини. Значи не одат луѓето бидејќи многу сакаат да бидат бугари. Весна, дозволите, молам, ти вака значи не си под парол, не знаеш, не можеш да ни тереш контра, разбираш? Ти си независна новинарка и дозволи да кажам, значи. Значи јас разговарам со вас и морам да ви одговорам во одредени ситуации кога сметам дека треба да кажам. Ама ти не си од ДЗ. Јас кажувам факти. Аме, еве го мојот факт. Дали за тебе не е факт дека ЕСДС избрка на улица 200.000 работници? Тоа не е факт. Во ред? Колку беше минимално? Било тоа во време на СДСМ, во ред. И јас велам дека е тоа така. Но велам и ова другото треба да го прифатите како такво. Значи, окей, ние не можеме да избегаме, историјата е таа, значи годините и фактите кои што останале со историјата се тие. Исто како што во периодот на овие 10-11 години се тие факти кои не можеме да ги промениме. Многу од фактите не ги ни знаеме и заради тоа повикуваме, нека кажат. Факти дека Заев во неговиот роден град отвори фабрика која ВМРО ДПМ не изгради, каде јадни се срумичани ќе се вработат. Во прилет сега се отвори каментемел на трета фабрика во која ќе работат 1000 до 2000-3000 нови вработени. Кога, кажи ми ти, не еднаш за време на СДС некој фабриче мало се отвори? Значи ВМРО вработува, јасно дека има и невработени и пониски плати, дека дел македонци за полубов, полуксузен живот одат во странство, но тие овдека имаја можност, има се уште да бидат вработени. Ако беа земјоделци, замаа субвенции, со СДС, ни субвенции, ни за половина цена трактор, комбајн, ако е земјоделец, но со ВМРО имаја многу работи. Ајде да завршиме со уште две прашања, бидејќи се претворивме во пропаганда за партија. Вели вака, чие крали Марко е првото прашање, а второто, дали децата денеска учат албански од новата влада на Заев? Дека учат албански, јас гарантирам дека и вие... Значи, не, дали сега учат албански, прашува слушател. Моментално не, но почна сигурно, пошто Заев... Добро, и второто е... Од градинка до факултет албански јазик, од Струмица цела Македонија. Тој го кажа тој, јас не го реков, аз имате нешто проблем. И второто е за крали Марко, чиј бил крали Марко, прашува. Па не знам, има различни историски факти. Според мене, ако бил Туиц,
немало да остани Волкаш и другите тогаш. И завршува со, завршуваме со одговорот на уште ова прашање од слушател. Зошто не работиш ти во фабриките на ВМРО? Па јас сум работел во тие фабрики, сум работел и од 95-та, од ваше време на СДС, од 95-та сум бил без невработен, од 95-та невработен. Не, не, зборува за сега. Сум работел по тие фабрики и сега работам и како обшт работник и се работам. А тие ваши од СДС со ВМРО добија добри работни места, К-15 разлики. К-15 СДС, та ваша партија комунистична. Не, не, конкретно е прашањето, зошто сега не работите во фабрика на ВМРО? А вече работам, не е проблем, оти да не. Јас не се срамам од работа, но зошто ви од СДС не работите во тие фабрики што ги уништи СДС? Одете таму по тие фабрики што та ваша СДС ги уништи и таму направите 500 евра плата најниска. Ево тие фабрики, значи што... Благодарам. Благодарам за јавувањето. Ми се чини дека е време малку да се вратиме на уште една од работите кои што оваа недела ги имавме, како најава, околу ребалансот на буџетот, каде што има скратување поприлично. Меѓу другото, имаше неголема реакција околу тоа зашто толку многу пари се скратуваат во Министерството за образование. Еве, на почетокот нашиот слушател и самиот кажа дека се скратиле пари за сите останати универзитети, освен за Тетовскиот, кој што има додадено пари. Меѓутоа, имаше и, како што имаше и една од пресконференциите на ВМРО ДПМН, дека се скратиле парите за изградбата на факултетот, на новата зграда на Финки. Објаснуваше понатаму на Фейсбук Бранимир Јоановиќ, кој е дел од Министерството за финансии во моментов, посебно во делот на финансии, што се однесува за Министерството за образование. Вели, трошоците кои се скратени кај образование се или трошоци што не можат да се реализираат, или непродуктивни трошоци. Скратена е програмата Кембридж, односно трошоците за Кембридж. Не знам ако се сеќавате, министерката за образование новата кажа дека многу пари се давале за авторски права и за книгите, и тоа по некои 300.000-400.000 евра. Понатаму Јовановиќ вели, скратена е барокната зграда на Финки, скратени се оние спортски сали и тениски игралишта што ги отвараше Груевски по селата, скратени се 4 милиони евра за интерактивни табли, вели, добро читате, 4 милиони евра за интерактивни табли по образовните институции. Би сакала да го слушнеме Дамјан Манчевски, но предходно слушателот на линија, па Дамјан Манчевски околу објаснувањето за буџетот. Добар ден. Повелете? Слушателот, дали? Да, ве слушам. Повелете. Е, вакате. Ме иритира овој за новинарите, што рековте дека тоа им била работа да истражува. Ви се молам, какво е тоа новинарство, Тричковски да изјави, ова курва Македонија треба да изгури. Таа снема. Тој колумна, има разлика, јас зборувам за истражувачките новинари. Тој пишува свои размислувања. Новинарите не сте биле ни во Сирија, ни во Ирак да известувате истражувачко нешто. Тука од Скопје... Епа, за да се иде до Сирија и до Ирак, треба да се има пари, знаете. Новинарството и медиумските куќи се доведени до таа куќа што... Имате пари. Значи, треба патни трошоци, треба сместување за да се отиде до таа. Ама како вие, кај што нема војна, имате пари, а таму кај што има, немате пари. Е, сега да ти кажам, имах на ние тука Томе Косаников од Гевгелија, МТВ, ќе звони на железничка, возот касне или касне? И ќе се јави вечерта на МТВ, возот од Гевгелија касне 15 минути. Епа, прашајте го Томе Косаников, кога последен пат зема хонорар? Јас, колку што знам, дописниците немаат со месеци земено плата. Како? Тоги зема, тоги. Сега значи, не, еве, се е врзано со парите, што да ви кажам? Велите да отпатуваме за Сирија, ние до Грција не можеме, а да не зборуваме за понатаму. Кога зборат со српска музика, јас сум бил во Попова Кула и сум свирал. И не знам на кој треба да свирам, ама сум бил, се погоди Бранко Црвенковски со комплект СДС. Една македонска песна не порача. И за тоа немој да ми зборите во мировците, српска музика, не ти знам шо. Не, тоа беше прашање до Тале, бидејќи тој ама јавно како, се залага секојаш македонска тале, музика. Тале, како сакате, Тале... Оти заде на страна за ВМРО и вие одман Тале. Не, значи тоа беше прашање реално, од чет да, до Тале. За бидејќи малку подолго ако ја следите емисијата. Значи редовно го прашуваат Тале за Пивофест. Значи немало издание на Пивофест да не го прашат Тале што мисли сега за репертоарот. Па ви се молам, Лјупчо Георгиевски, кога беше за собствена армија, кога беше, сите беа за него. Кога Лјупчо почна да фаќа кривини и бугарска страна, го презеде одма СДС коалиција.
И како сега ти ќе ми збориш, Любчо Гергиевски, зошто Любчо Гергиевски го подржува? Го подржува дека беше за Македонија. Кога не беше за Македонија, кој го люлил дека е? Очигледно не слушавте во кој контекст го зборувавме. Значи, има лидер на ВМРДП, ама некој што имаше бугарски пасош. Тоа беше идеја. Еве сега може и Заев да глуми. Јас сум за Македонија, Тоа е граѓанин на Благоевград, според тоа што го знаеме. Значи, тоа се факти. Значи, не можеш да знаеш, а да ти кажем една работа. Ни еден политичар во Македонија не работи за Македонија. Нек не го чита фокус од 93-та година. Шо викате дека овој новинар шо бил таму, го обиде ВМРО таму, во Собекајка. Знаеш шо пишува? Дека за Никола Младенов ли зборувате? Е соработник на француска, англиска и српска служба. Значи, па зошто не го апсиле за шпионажа тогаш? Па ти кажувам, тоа го пишува Младенов, шо зборат дека ВМРО го убил. Значи, не може и истите луѓе се спомнуваат во неговиот текст. Ова е Верушевски, да, бидеки... ова е Трезон кој, се тие па тие. Пред да се исклучите, има едно прашање до вас. Прашува, вели, прашај го слушателот, зошто и кој го направи споменикот на Симеон Радев во Скопје? Абе, шо ме интересира мене за Симеон Радев таму? Може некој му прднало... Знаете кој е Симеон Радев, нели? Може ми уграше тој што дозволи да се направи. Може, ако тоа е Димитров сега, беше во Вомбаро, ќе го направи на Симеон Радев. Зошто ме го направи? Но прашањето е... Кој е Симеон Радев, знаете? Немој тоа да го гледаш, зашто направил, спомен. Па добро, кога веќе зборуваме за кој бил, што бил, фино ќе беше да одговорите. Благодарам. Сигурно и си за тоа дека Любчо порано бил македонец, јас мислам дека тоа секогаш бил бугарин, пишува наш слушател на чет. Некој додава, Груевски го направи споменикот на Радев. А па некој подсетува дека пола Македонија со бугарски пасош и стана луѓе, а ние патриотите вели страдаме за 200 евра. А, прашање до Весна, оти го прашувате слушателот за Симеон Радев, а не прашуваш Катица Јанева каде ги најде 5 милиарди на Грујо. Значи, вие прашувате, јас пренесувам прашања. Не беше тоа моје прашање. Понатаму, ало, нема повеќе 33% бомбона бизнес, ова да разјаснам во меѓувреме, еден слушател упорно постира за да не троши време понатаму да го постира истото. Друг му објаснува, да, у Кина ти се ангажирана мокиност, меѓутоа е префрлено во киловатите. Значи, без оглед, покрај тоа што наводно не плакеме за тоа, ние плакеме, така му објаснува друг наш слушател. Ајде да одиме со снимката, да чуеме како ќе се распределуваат парите со ребалансот на буџетот. Министерот за информатичко општество и администрација објаснува што се ќе се крати од буџетот за оваа година. Стадион. Оно што нас ни беше важно е да направиме вистинска анализа на буџетот, да ја погледнеме на реалноста во очи и оние проекти кои што се ставени во буџетот и ставки кои што се само заради да бидат ставени, да ја погледнеме реалноста во очи и кажеме дека не е можно да се спроведат до крајот на годината, а тоа беа проекции на претходната влада. Од друга страна, во голема мера скративме голем број на непродуктивни трошоци, значи најголемите кратења се на кабинетот на премиерот, каде што целосно се откажа од сите можни пропагандни кампањи. Сите скративме на режиските оние репрезентативни трошоци и така натака. Буквално по сите министри. И можам да кажам дека ова беа најголемите кратења ставки од кои што најмногу се кратеше, за да ја обезбедивме средства и затоа сум премногу и задоволен и среќен што тимот околу премиерот и Министерството за финансии успеа во тоа да обезбедиме средства за сите оние главни мерки и ветувања кои што ги дадовме на граѓаните. Значи, обезбедени се пари и за укинување на радиодифузната такса, ама не беа. Значи, се обезбедија. Се обезбедија мерки, ова финансиски средства и за воведување на голем број на други мерки од нашата програма и ветувања, се не би сакал овде да ги обзнавам, ги сијаме посебни настани, каде што ќе укажуваме нова, но радиодифузна такса беше една од работите која што веќе се спомнуваше во јавноста. Значи, обезбедени се средства за укинување радиодифузна такса и за нормално функционирање на националниот радиодифузен сервис со финансирање од страна на државата. Сите главни ветувања што ги дадовме на граѓаните за до крајот на оваа година, апсолутно обезбедено е финансирањето со ребалансот на буџетот и во следниот период како ќе се воведуваат, ќе соодветно ќе информираме јавноста. Јас би рекол дека главните сепак
воведување на деловите мерки од овој тип веќе од крајот на август, почетокот на септември. Стадион. Контакт телефон 032-397-707 032-397-727. На тема плати, наш слушател пишува во термоцентралата Неготино, просечната нето месечна плата лани изнесувала околу 500 евра, а обврска на вработените е да одат на работа, но ништо да не работат. Еве зошто струјата е скапа. Во ТЕЦ Неготино, 250 партиски полтрони на ДПМН Врховистичка не работат ништо, а примаат 500 евра плата. А уште едно од чет вели, пред да го вклучиме слушателот, овој на сите им кажува, абе, два месеци СДС е на власт. Кажи што прави освен што дебатира и води и зема кредити. И после не било стани еден на власт, дојди нов на власт. И уште едно, толку сме сите должни што ни 50.000 евра, односно 50.000 денари да земаш, нема да можеш да достигнеш месецот. Ајде, слушателот на линија, добар ден. Добар ден, Васко, повелете. Од Кавадарци. Повелете вас. Ме интересира за вас, за струјата, што слушам дека ќе се воведе ефтина тарифа. Не би било во ред ако се воведе за сите ефтина тарифа. Оти не може сега Груевски, Мијалков и Гордана Јанкуловска и они да плачат ефтина тарифа, како ја лично, Васил Камчев од Кавадарци, што не земам ни социјално, не ми дават ништо. За тоа што не су бил у ВМРО, не ми даваа ни работа, ни ништо. Сега се надеам, може ќе ме вработат негде ваа новата влада. Така да ја од никаде ништо не взимам и сега ја ефтината тарифа да ја користам и Груевски да ја користи ефтината тарифа, он што има 3 милиарди евра. Може ли тоа да биде? Не е социјален случај, тоа треба на саатевите да му се наштелува само на тие што се социјални случаеви. Значи, овие богатите, ако може да плаќаат три пати повеќе, минимум, или повеќе? Па, богатите треба да плаќат како во другите држави, што и мало таму, јас не сум бил во Германија, преку Пелагонија сум бил во други држави, ама во Германија, кашу кажуват, и мало продавници за ефтина роба што се за сиромаќа, дали за месо, или за храна, за тие такви работи, или за облика. Сиромаќите и богатите таму не флевале, а тука кајна се се воведе така некој дучен да биде без картички, че флеват и богатите од тие дучани че взимат, па они цела роба че ја изкупат, тие се најалчни човеци, затоа и се богати кајна. Има едно прашање до вас, вели, ако Груевски треба да нема за него ефтина струја, дали и за Заев треба да нема ефтина струја? Па за сите тие што се богати, јас викам. За тие што може да платат, тоа не би било реално и страмота би било да и он да плаќа ефтина струја, без разлика кој е. Тие што има моќ, што може да плате, нек си плате. Ја сега немам моќ и како да платам скапа струја. И воа за давачките за телевизијата, тоа треба да се укине. А не некои по што имат некои мали фирмички таму, штали у Битола што ги кажуваат тоги, ки шо имале крави во шталата по два телевизори. Кравите ли че гледат телевизори, ги обрзуја човек се да плачат за телевизор по два у секоја штала. А тоа е страмота во што го веди ВМРО Груевски. Тоа е фашиста на македонскиот народ. Тоа треба подхитно да се запоре, не треба да биде на слобода. И сега они че кажуват како треба да се работи, што треба да се работи. Па они шо чекаја 11 години, оти не работеа во интерес на граѓаните. Гледаа шо повеќе да се најадат и да се напијат вакво месо од елен, од црна, од бизони, од крокодили. Само на тоа мислели да се најадат. Па, они изгледа се родени само за да јадат, а не јадат за да може да живеат, току се родиле само за да тискат, да се изнајадат и изнапијат, друго ништо. Те гледат дека се тие умоболни човеци, не може жена, брада шо и никнуе Гордана Јанкуловска да не навредуваме, ќе ве молам. Па, ја кажувам вистината. Така да тие такви човеци не треба да имат и они ефтина струја. Нека си плачат поштено. За ние саатите треба да вртат кашо треба. И не да плачат два сега струја, току 3-4 пати по-скапа струја треба да плачат они. За тоа што имат они да платат. Ја немам да платам како. Дури и ваја струја што ја плачам, не треба да ја плачам јас. Како во други се држави. Тие што се социјалци, што нема од кај да земат. Не треба не да платат. Што има јас да плачам сега? Така.
Добро, а ви... Градоначалникот кај нас, што направи? Ништо не направи. И требел на такви да им пускаме сега, нек би оттатку уличен тепач. А кој мандат го троши тој градоначалник, ако паметите? Мислам, 2-3, колку има? Како? Кој мандат го троши? Втор мандат му е го. Втор мандат е, и така? И татко му уличен тепач, 15 човека има до сега на тепану у Кавадарце. У Кавадарце сега... Добро, тоа... тој не може да одговара за татко му. Битно е што како градоначалник направил за вас? За мене лично ништо. А за него он имаше од 40 квадрати стан, сега има од 100 квадрати стан и нова куќа правил. Не знам каде слушам дека куќа голема правил. И у Скопје имал 2 стана. Чип има голем, го имам видено го возе. Така да Занико си направило многу и сега ВМРО-ци кажуват убаво е, ама убаво е за тие што таму у колото што се уопшен, да што се вработија како директорот за земјоделие. Е, сега кој ви е виновен што вие не сте успеале да се вработите, нели? Така би ви одговорило некој... Ама не сум ја ВМРО-вец, как ќе се вработам? Ја не сум за ВМРО, ја не сум за фашисти. Директорот за земјоделие со сокинати панполчиња одеше пред да се вработе. Теа куќа од 100.000 евра има и 300 декара лозија, немаше леп да јаде. Од што тие пари ги спечели? Дали од поштена работа и од челото што му беше со пот? Не е само он. Има такви многу кавадарци што спечелија, што збогатија на криминален начин. Па тоа треба се да им се одземе, не само да бидат запорени, туку и се да им се одземе и никош на слобода не, да не бидат. Оти тие, теа големи арами, апаши. Значи, апаш што е апаш, ако биде на слобода, тие само гледа нешто да открадат, да земе од некој, за он да спечале, он да јади и да пие, а другиот да го гледа како... Знаете што како нормално ние го прифаќаме фактот? Еве, разбравме дека некои од министрите и нивните заменици имале службени картички. Со тие службени картички си пазареле облека, купувале, не знам, од скапите костуми, купувале за дома, значи оделе во маркетите, да, и си купувале што им треба, купувале цигари, купувале што се не прилужувале, им биле прифатени тие сметки, и ние сметаме дека е нормално, до таму како општество сме дојдени. Јас зборувам дека нешто треба да промениме во тој однос. Тоа се расправавме со битолчаните. Заради тоа што им е мала плата, ти не можеш да си купат скапа облека они, затоа мора и картички да им дадат, за да можеш да си пазаруваат, за да имат убав живот. Лесно ви е на вас да одвоите за нова куќа или нов стан, кога се друго ви е платено, значи ништо не морате да купувате. А ние мораме да трошиме секој ден за храна, например, од наши пари. Мораме да си купуваме за храна, истата цена за леп и ја плачам и она плача, а плюс тоа он картичка ете си имал, си оде у продавница, си взима со таа картичка, значи ни тоа му го плачаме нему, не он. Дошли ја ДДВ да плачам, кога ништо не взимам од државата. Значи државата чим не ми дава, не треба ни да ми взима. Не, и јас си плачам таму колку си плачаме за ДДВ, удучено од хлебам, на тие сите артикли што ги пазарувам, и ја плачам и он плаче. Добро, дело од ДДВ-то оди во општинската каса, така што ако општината е таа што треба да ви распредели за нови тротоари, нови улици, вода и така натаму. Така, ама да дојдете сестра да видите кај на Сукавадарци какви се тротоарите, сети испропаднати што ги направија, рекста да видите кеот каков е. А направија со камен. Јас со градежник 30 години таа работа работам. Абе тоа камењот сет се извади чим че надојде ректо од првиот порој и тие камењите ги влече воата. Абе имал општината Кајнас Тимонович, што го кажуват дека он у Пелагонија работеше, го познавам многу добро. Не е спреман нич како инженер, градежен инженер. Он е и пониска градба. Абе тоа се што направив. Тие треба да се затворе. Ако е он како одговорен човек од општината, градежен инженер, плоштадо ќе го направија. А се раскопат ја плочките, сите се одлепија. Так. Три пати ги прелепуваат плочките. Улица што направија, тоа асфалт, у Кавадарци, да дојдете, да прошетате, еве јас да ве однесам да снимате, да видите тоа цела јавност, цела Македонија да го знае и цел свет. Па добро, престојат локални избори, затоа со внимателност треба да се избира кој нов човек ќе дојде. Тоа е тоа. Ви благодарам за јавувањето. Не предупредуваат дека отидовме малку повеќе. До слушање до вас. Во меѓувреме да прочитам што пишува на чет. Прашање до слушателот, зошто подржуваш истополови бракови посвојување на деца од нив, кои СДС твоја ги презентира? Па добро, Весна, и министрите се луѓе, треба ли тие да јадат? Треба. Па што е проблемот да си купат по нешто по продавница? Колку е лесно да си власт во Македонија, вели наш слушател. 27 години политичари и лешинари, нема спас.
Друг му одговара на еден слушател кој што пишува вака: за два месеци го укина екстремното мачење на децата во школа. Ја укина партиципацијата од 400 денари на болнички ден како во хотел, донесе закон за решавање на сите групи стечици и надокнада со 7100 денари до пензионирање во најскоро зголемување на минималната од 10500 на 12000 денари. Укинување на радиодифузната такса и воведување ефтина струја и секој доби грант од 75 милиони евро од Европската унија и секако доби грант од 75 милиони евро од ЕУ, неповратни средства, какви што вие, ДПМНЕ, не можете да ги замислите. Друг му одговара, вели, освен екстерното, се друго е предлог и дебат. И уште нешто околу трошењата, картичките биле присутни и порано, само тогаш земале во готово од шалтерите на пошта и банка. И, вели, друг, сметките се од 2004 година, СДСМ тоа што го јаделе. Ајде, слушател на линија, 11 часот 51 минута, добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Епа, кој ста додавија втор пат, го замолвам тој што ми исклучува да не треса да не ги скрши нозри. А зашто само на вас ви исклучува, не знам? Па, најдобро, им го има некој број ставено на следење и од негдека, дали... Најверојатно ви се следи линијата, па мислам дека некој од поштар, мислам дали од Скопје, дали од Штип, дека може би има автоматско исклучување. Не знам. Нема друга чара, зато гледате другите сите може да зборат, само јако ќе се јавам, ќе ми кој слушат. Така и сега. Али да бидеме здрави и живи. А, би сакал само да ме дуплицирам на Тале, пошто не е толку ете заљубен у мене, па нрстоп, не може да ми излади од уста дека сум чекавија. Але, да му кажем една лична порака. За времето на СДС, сум бил бунтовник и за времето на ВМРО сум бил бунтовник. Не се продавам за сендвичи и за онако, јем достоинство и имам образ. И мојот образ ми значи пред се многу. Не сум човек што може да го манипулираат. Затоа што не манипулираат, сите дојдоле дола да ти јадеш сендвичи, они да јадат бизони. Е сега тај си ти прст на глава. Викаш дека си голем македонец. Ја не ја мразам Македонија, ја ги мразам тие што уништуваат Македонија. За лични интереси. Ја цело време тоа го кажувам. Некој во државата ги пали луѓето со ситни работи, за да може ги сработи големите. И притоа се прави патриот. Тоа го слушам господинот од Гевгедија збориште за државјанството, меѓутоа заборави за Стивен Радев да каже се тој дека не знае. Не, Стивен Радев на зграбата на Министерството за надворешни работи го постави минатата власт и имаше реакција од новинарите и рекол дека ќе го симнат и не го симна Стивен Радев. Е сега каде се тука патриоти од Ромова да речат тој Стивен Радев мора да се симне затоа што тоа подели Македонија. Се чути. Кога се збори за бугарските пасочи, можам да ги разберам тие што од економски причини ги взимаат. А може да го разберам вас што пишем газда на фабрика за Сейтин, да разберам си Лана Бонева и незината фамилија. Не поли ги земале македонските, бугарските пасочи да ги прашаме. А сега му се дадеви ни продават патриотизам. Сега кој е поголем патриот? Јас што го критикувам тоа или тие што снимаат тези пасочи, а не продаваат лажен патриотизам. И напротив големи патарини сметки како ние со хеликоптерот срумите до Скопје. Е сега нека такви дозволуваат ние, дозволуваме граѓаните, да не манипулираат во име за на патриотизмот. Нека некој ќе ја предаде државата. Не бе, никој не ја предава државата. Ако продолжи државата дори со ова темпо, ние на албанците државата на таца ќе ја дадеме. Знаете ли зашто? Затоа што ние немаме наталитет. Те тоа се плашиме, треба сите да се плашиме. А не да кажуваме, Заев ќе ја продаде, овој ќе ја продаде. Сите ја продаваат државата. И сега една реакција... Нашиот наталитет си оди на двор. Една реакција до вас, вели, ќе треба да му изградиме на Заев споменик како на Симеон Радев и тој ја дели Македонија, објаснувајќи за она што... Која дели Македонија? Па Македонија поделија последни 11 години затоа што некој збореше отворено, некој ги нарекува дека се предамбици. А зошто сме предамбици? Затоа што го критикуваме тоа што не беше добро. Па ја кога реков? Ја реков дека првите две години Груевски добро работеше. Што му стана после со другите 9 години треба да одговори. И уште едно прашање и да завршиме со ова, вели, прашање до Љупчо, сега е на линија, зошто подржуваш истополови бракови? Кога сум некој да ги подржувам истополови бракови? Така ве прашува дека сте подржувани. Ама видете да ви кажам една работа. Или автоматски ве става во некоја група? Па може онда ме ставиме нека што сака, меѓутоа секој човек на земјината колку има право да се пораша како што сака. Но една работа е, не ли Господ рекол, ако сме верници, не мога правиш за човека оно што не сакаш тебе да ти го прават.
Дали ме разбирате? Со тоа што глумиме дека нешто сме многу поважни или се правиме дека сме патриоти, мислите дека ќе ја спасиме државата? Не, само ние ја продаваме државата. Знаете ли зашто? За личен интерес. Еве Тале, земете го од Прилеп. Тале сите ги критикува, меѓутоа не знае јавно да признае, а се прави патриот. И се прави верник, а сите ги мрази. И како ви тој верник, ако се оди по Христовото учење и по Библијата, вие човека не смеете да го мразите. Помогнете му, така се збори тоа. Ја не смеја си по Библијата да ви кажам право. Ама кој има по Библијата, нормално ли ви имате луѓе што ќе ви глазуваат пилица по полите да ви возат две серви джипови? Тие што пропагираат верата. Е тако ли исто што политичарите? И сега ние, знаете што ние сме ја предале државата, ќе ја предал овој, ќе ја предал овој, ќе ја Државата ја предава тие што ги користат тие картичките, сега што се покажува кој како трошил и зашто трошил. Каде им е патриотизмот, образот, достоинството? Што сега се повикуваат, ја го викам тоа цинизам и арогантија. Дали мислите зашто ги критикува СДС? Не ги критикува, тоа ќе изгуби привилегии што ги има или некој друг. Губењето на привилегии сега сите ги броат. А па, боже мили, а джабо, на се по тоа го крият под плаштот на патриотизмот. Јас сум носил чизма 30 години. Јас сум се бунтувал за времето на Бранко, сум се бунтувал за времето на Новомеро. За времето на Бранко искучи пред влада. Ете, повторно се исклучи и со тоа и да завршиме. 3 минути до 12 часот, должна сум да прочитам само уште неколку коментари кои што стигнаа на Facebook. Хамин вели, го прашувам Тале, кој македонец, како се чувствува, антички или словенен? Љупчо вели, да плакеме за тоа што не сме женети. А зошто не каже дека тие, тој ние што работиме во РЕК Битола, например, како во странство не се плаќа струја, тој што е вработен во фирма за струја правење. И Димитар вели, кој да дојде на власт, а предходно бил опозиција, колку и да е успешен, не може се преку ноќи да среди компаративно, а ако вашиот татко ве задолжи милион денари, вие колку и да сте успешен, први мора стариот долг да го вратите, да излезете на нула, па да продолжите напред. Тоа е тоа. Мислам јасно е. Поздрав до стадион и канал 77, напред професионални новинари. Благодарам за поздравот. Тука завршуваме со ова издание на стадион од 15. јули 2017 година. Весна Коловска, Зоран Истовски, Кира Андонов беа заедно со вас. Поздрав, убав ден, се слушаме идната недела по 10 часот. Ми се чини дека Столик ја ве дружи оваа следна сабота. Пријатно. Стадион. Стадион. Емисија за твојата вистина.